Mnogo u Gornici. Mnogo, mnogo. Kažem mnogo, немаше крај од горници. Но стамно више голем дискомфорт. Ме чеша ногата, мувите се мала, си спотен, топло, жешко, ако идам на станица, немам надежи, катастрофа е. Ама ја ти ја знам причата и па човече. Водно матка трчале вечерта Охрид. Охрид само што го истрчале тарат. Чекај ме малце, дај на недава. Ова е сабота, 160 кила среда, сабота 40 километри Охрид на најгрдиот терен у историјата, најгадниот, среда Мрф. Та! Една недела спен. Среда 160, сабота 40, наредна среда Мрф. Со панцир 52 минути. Кој нови... сака нови мајци? Нови мајчки! Иста цена, исто све си знаете, you know the drill. Добар сум, да. За кој све трејл ги раскажуваме? Одводно? Да, е водна матка, Охрид и Тара, имаат и прогресија у километрите. 32, 40, 62. Не знам зашо мисля водна матка дека не е зборена. Со Караш бевме за организацијата зборевме. Пред, тоа ја, ја нема втрчан. Тоа ми се меша, да. Тварио таму излези клипот со Маицава, нели ти текну? Да. На тој рило, двања ми пракеше некој дизайн. Не знам зашо ми пракеше. Не ми текну. И ми го пушта едниот. И ми браќа клипот, овој твоја вика многу нека не збори и пуштање... Те подсети ме, чу, ја знам дека нешто кажав, ама... Што... Мајца е кој бе не знае да трча, а ти кажа кросфитери што не ни знаа чу е трчање. Ама за што зборевме? За организацијата Нивна што им се захвалуеше ти на Караш, на Трекс. Као да. Браво што организирате ивенти, што сега кросфитери, што не ни знаат што е трчање, прават ми соги на твоји ивенти, разбираш? Тоа беше пофалба до него. Тоа беше пофалба и до вас. И до нас, да, реално. Тоа беше само пофалба. Само беше смешно и... И искри, we така went with it. И одма ги имавте. Па, не, за... немавме дизайн за водна матка, требаше си направиме. Зашто со маратонот лани направивме. It's never crowded on the extra mile на грбот. Што ке сте правиле без мене, така да не сум бикал. Така да инспирирано од тебе, излезе и то... Ој бе не знае да трча. И ги носевме сите, ама ја не можам со памок да трчам, и си носев онаква драй фит од класика што си јам и оваа врс. А на следниве не ги носев, си носев драй фитовите. А ја имаме зборено да почнеш да пробаш памучни. Вежбам у сала со помочни. А, окей, добро. У лето ми се прави некој кожно странје стално. Е, па за тоа. И си бев кај кожна вашо ми. И ми вика, жаре само памок. Да, и си земав од маиците. Клот, бели. Црни. Пет комада, без принт. Могаше да, ми да, ги принта да, на гокси. Да, да. Дај ми пет за мене, за тренинзи. И секој пат сум со црна маица сега. Пет комада, пет дена, шест у неделата. И нема гајле, топ. Шо бела се прозира гадно, не се лепи. Ја више година и нешто, само со памук. Али не можам на трејану утра, човече. И не можам со памук. Каде натежнува тоа? А многу се убави од Федерација да, Кошаркарска, што им се Макрон, им се спонзор, брендот. А. И владче секретарот вежба од Сабајле и ми поклони еднаш црна, еве ти... Стило, викам, брат, не носам вакви, кај фатив ме трчаме, ја облекав, еј, браво, викам, по 5 часата трајат овие, не прима вода, се суши брзо, лепот. И ми се погоди. И му викам, дај бе човек, се се црнава, дај една бела. Ама тие се стандард спортска, полиестер нешто? Драйфит? Да бе, поли, да бе. Као Найк, Майк. Некоја мешавина. И сега да. Ниф им е спонзор, Симон, вакво, и вика, иде нова роба. И трампавме дисциплина за белата. На Тараша трчав. И сега ќе правиме ние рикеп. Ама, колку време помина од водна матка? Епа, беше април. Април. Некој април, седми или април, како беш? Април, ова, искача јули или август. Април, август. А, да. Април беше водна матка. Мај, мај, окей, крај на мај беше Охрид и Тара е 6 јули. Да. Го скокаме јуни за малку. Добре. Значи, сега успееш да се навратиш 3 да, нешто месеци? Е, е, изи. Ја, какви глупости памтам, па... Ајде, ајде, факјај. Епа, нели после маратонот дебакалот, научивме дека соли ми да. Фалеле. Аха, на тој дебакал. Да. Не, за времето не се замарам. Куден келес. И сватевме дека соли фалат. И сега, нели Караш, се пријавивме, тоест, го викнавме, нели ти реков дај Караш за викнам организација. Да. Дојде објасни, он како раскажуваше за УТМБ, мене ми влага чивија сега...
и него му реков, па црвот ми го јадеш, нема, да. Не се сабе. Ама ти веќе беше решен? Веќе пријавен на водна матка 32-ка. Да, да. Не, 62-ка. Okay. Друго животно. И он се раскажуваше 185, 175, не се сеќавам колку беше Mont Blanc. Ја како што кур. И не знаев ништо за тој свет, ама ништо. Имав едни патики Asics што Кристи ме натера да ги купиме лани пред Тара, ама Тара Obstacle Course. Тема како трел патика нешто? Да, дај не се глупирај, зашто јас сум индијанец, прав? И не верувам во опрема. Кај глуми лудило, разбираш? И као ги трчаме овие, и на додека трчаме, сваќаме дека човече, секоја опрема, за секоја намена, okay. Си има, зошто е тоа така односно на секој спорт? Да. Си има своја намена. И со тој стело стално, опрема си опрема. И на и кој ќе земе, опрема си опрема. Дечки си облака шушка, здува горе. И стално се смееме. И он која раскажи, оставаме чорапи се през облака. Шо? И тоа ли имало? Добро, нема везе. И сега јас со тие трел патики, со маица од Владче Кошаркарот, шорц класика, чорапи, бели. И се спремавме за ова, убаво, секоја убаво. Правевте да неколку идења. 2.13 саботи, фативме. Стварно? Да. Еве, 12, 4 недели, тако е многу, ама барем двоцифрени бевме во идења. Секоја сабота ни беше трејл на водно. Дел од трката. Николче, што го зборевме на маратоно, што ни помогна, не испејаниот херој што беше, што не ни трчаше што беше со нас, он има организирано китка, го прашав и караш што му има помогнато, ама еден-две години не го продужија тоа, и караш беше, каже, супер беше, тоа не знам што не го продужи. Али нема везе, сакам да кажам, Николче е искусен, по планини, по едно, по друго иде. Јас тоа поемања. И му викам, Николче, ти ќе бидеш нашиот водич, прај ги рутите, како треба, так. И он ќе ми прати, слушаве, утре позајебано, 16 километри. Викам, брат, ме забаве. Он така бираше сегментчиња, вие си ја знаевте цела која е. И стало сегаше ми ја објасно, јас кудин ке лес. Викам, брат, добро, колку треба толку. Ама има тоа елевација. Викам, добро. Идеалец. Нема да ја одиме. Ќе одиме, па не ми кажуј, терам. Класика. Тргаш средно. Трим патеката ја трчаш. Да, бе. Нагоре. Негде нагоре, да. До крст и од тамо и од тука ти се рутите виш. Да. Предходно. А тоа секад го прави секад. Зашто така, зашто така, зашто така отвара водна матка секогаш? 5 км точно. 5,5. 5. И секој пат го подобрувавме. 54 минути стигнавме најдобро. Со само коректно. И онака од првиот пат до задниот 15 минути го подобрив може. Јако. До 10 идеј. Стапови активирав. Научив со нив, многу помага. Супер работа. Трејл патиката. Господ, да го поживе Кристи. Што ме натера најбоља инвестиција за трејлов. И топ патиката Asics. Еве и на Дарио реклама. Да, бе, стварно. Asics, стварно. Некој смешен попу за 3 или 600 ги купив. Тоа не се дешава кога се скапи тие по 2-13. Ама ние маце што се птен кушен, поголеми на што се... Поголеми кушен со крампонки од доле. Добро, крампонките, убавион. Да. Топ, топ. Супер. И задоволен сум, е. Летен модел. Да. Не се нешто Gore-Tex, водоотпорни. Не се. Да... Оле, јас се зајавав. Да дувне ветар, осекаш не нузете. Али тоа значи ки брзо се сушат. Да, бе, да. Од опрема тоа, стапови, шортс, мајца, тоа, дрофит. И првите неколку идења и со панцир ги терав. 10 кила да се навикна малце побрзо да... Ле, тоа е най-неатлетичарската ствар. Тоа само... Индијанци го прави. Само индијанци. Као не, нула корист. А. Нула ефект. Нула. Виж Вања која го се облече као на Dragon Ball цртани не леташе. Ствари, не, знаеш како има? Затоа што сте си знаеле дека толку ќе правите. 10 на 12 и може така малце... ментално да ви прави разлика, ама атлетичар што знае дека ќе трча 350 пати у годината, шо ке му е него тегови као... на нозете? Не на нозете, бе, панцир било пати, каде, 9 кила. Ми би заврши работа, како Собляков, многу полесно ми беше наредните пати. Абе, глед, ако те става у Деви Гогинс филм, нема проблем. Гогинс, ја јам 85-67 кила, плюс 9, 95-6, кога ќе го извадам со 85, валјда ќе бидам поврз. И бев, и подобрујавме и времења. А
Чекај, а плюс оно аранчено, вода? Не, тогаш уште немавме. Така. Уште немавте. Добре, окей. И кога го земавме ранчето тоа, со бидончето внатре, со таквото, го откачив панцирот. А, окей. И да го учам ранчето. Вода, па како се пие со тоа, па враќањата. Па... Ти го видов ја на едни слики, еви, како е моделот ти текнува? На што? Ранчето што ти е хидре. Од Декатлон. Тоа е, од Декатлон? 5 литарско. Кај го најде? Дека ја исто си земав годинава. Отиде Николче нешо со... Работа имаше до Софија. И... 5 литарско, ја изгледа 10 литарско тоа земав. Ни ги немаш. Тоа малце е поскапо као 10 литарско. А резерварот е исти, by the way. Исти е? Резерварот е исти, само да, колку плус има джепчиња од страна. Нека ти е вршат. Да, да, да. Телефонова она барча марча. Е, па исто имаме. Како ама ти црн на... си земал. Каков мене имаш? Ми е сино. Не бе, каков имаше таков, зашто ти купи за сите 5-6 зема, седу. А... Нека брат, тие се, ги звикам земи ги, не е битна бојата, Куинкерлес, само дај... А ја па скроз заборев, имам дома и Саламон, и Камелбак, и ова... Супер бе, топ ранчето е бомба, најболја инвестиција 2300 денара. Много јака работа. Копа тики бе, човече. Много јака. Едно, иста повина, некој 900 денара од Окта, има некој промоци на 50%. Бару Интерспорт отич. Бе, вршат работа, ше кава ти кажа. Окта, реклама за планински спортови. А стварно имаат и оние, за планинарење стварно односно. Има, да. И на некој 50% и нема врска. И е, таква опрема. Гледаш, не е некој да ред да паѓа во несвет. И бевме едно 10-12-13 пати и бевме кота, мота, сите можни рути ги изодевме, али не ја изодевме целата рута. Не. Најмногу што направивме некој 20 км. Таман беше што. И... Позадја то од маратонските денови го памтиш. Да, да, да. Не се трча цел маратон пред маратон. Чабе нема тренинг прогреси. Точно, 20 км ни беше предпоследното трчање, 10-11 задњото и тоа еднаш ти раскажував кога што не ни беше заслужено. Кога... Е, да, на своја клерите. Е, и тоа беше задњо и наредно и се оштрефме 32-ка, лекам, топ. И тргаме се одгоре и доаѓа денот на тркада, све супер спремни, готово, тоа е тоа, го знаеш патот. Нула проблеми, ништо, тргаме више од тамо, идеме по стандарт рутава. Колка група века, бе? Па многу луѓе имаш. Не, ваши, индијанци. 9, 11 може бе. Што збориш, 11 особа? Една индијанка имавме, Лейла, со нас беше едно девојче. Па тоа поише од маратонот, бе? Па поише, да. Е, па 32-ка, педречиња. Дама, човек, мене... Сите шо бевме на маратон? 32 трел ми звучи по-тешко од 40 маратон. Па, за, не, се зависи од пейсот што ќе отереш. Зависи од пейсот и од теренот. Да, тоа да. Сваќам на трејл, нема исти трејл. 62 на Тара, 62 Охрид, на 10. Многу елевација, планина, да, терен, да, камења. Надолу, надолу. Ќе доеме и до тоа, да, у горници, у долници. И бевме бе, доста бе, 10-11 души, само еден се откажа. А, стварно? Го фати колено, ама не беше спремен. Беше нешто болен, некоја ситна повреда и трча он често, ама позади групата остана и него ни видов, но отпосле дознав. И сега тргаме. И Вања нормално се испукува ко пушка и он брка времено. И викам, кој те е, бе? Покрай. Да. И ние заеме други, бе, дека сме си у група. И така не е убаво да си тера. И сега бевме во оваа нашава група, маратонци што бевме ствари. Јас, Тево, Даре, Диме, Кристи беше. Кристи. И толку, мислам, бевме оваа за водно од избор. Имаше и други, ама остана тие, тој што се откажа, тие Фичо, Лела и уште еден, тој Ципуш, остана назад. Нашава група беше у средини, Николче беше со нас, а Ване и тој Исак испалија напред. Мм. И сега ја за моја група ќе ти кажам, што тоа тука ми искуството. И сега возиме, ние идеме, нели, крст, супер, све, оп, прва станица. Топ. И да ги пофалам станиците, морам, тоа е, значи, ја го викам, ајде на ручек, да ручаме. Седи, вечера смо, седнете, викам. Толку ствари многу има? Човече, нереал. Се заебава, уште ракија да извадиме тука и заеби водно матка, вика, вади столчињата и... А и солени ствари? Сирење, маслинки, кисели краставици. Бре. Кисели краставици. Тоа е многу јако иначе. Најако на свет. Ќе ти кажам после зошто? Чипс. Сите типови на јаткасти, сите, сите, се што ќе замислиш, све со сол.
Еврокрем и леп, крем сири леп ти мачкаат, кока-кола, електролити ти мачкаат, што имаше друга, вода нормално, и сите тие пијалаци беа ладни, што е многу важно, што топло, as fuck. Тебе, човек, на, та најдолгата стаза на водна матка е 40 и нешто. Да. Некако многу ствари е ова за 40 и нешто трел. А ние 32. Имавме 4 станици, 5, со тоа што кога се враќаш, пак на првата да. Застануваш. И на оваа станица, чипс, кисели кесарици и маслинки. Епа така ти почне муабетот, де, поучен за солта. Поучен тоа за солта. Тоа сакаше да кажеш. Да, маслинки како блюда. Идеш тука лупања чипсови. И си најдов метода. Доаѓам. Добар ден, добар. Ајде, викам, у чашката. Електролити. Пијам, ставите ми вода. Пијам. Ајде, уште еднаш вода, пијам. Кока-кола. Ми става кока-кола. Чипс, чипс, чипс. Пијам кока-колата. Кисели краставици и маслинки. Чипс, чипс, чипс. Кока-колата. Допивам, ставим уште една кока-кола. Чипс. Уште. Да, да. Маслинки, кисели краставици, маслинки, кисели. Кока-колата. Next. Стави вода, вода. Next. Враќам таму, зашо... Индијанци нормално немаме оние чашките. Човек, така 300 км ќе трчаш, бе. Да, бе. Добри сме, момци. Топ. Идемо, идемо, идемо. Ајде. И вози. И сега, следнава станица, имаше еден геп многу убав. Сега, на водна матка, километри од станица не ми текнува точно. Ајде. Чекаме, маца, стомак буричкање после? 20 минути малце ми те губи и после тоа се јаде и заборам. Оно, балјум, балјум, не ти прај? Малце. Да. Ама, прај. Боли тоа трпи го отколку да ти снема. 10-15 така, него да снема. Така. И после сарваме 10-15, више му веруваш дека е толку. И се опушташ. И така, така. Е, добро, за 15 минути праја. И топ сум. И енерджайз донака возиш. Добро, значи може 2 сата, а та фати до наредна. И следно, да. Идеш надоле тука, се спуштавме на кај котата, на кај Пантелемон, па тука кота идеш горе, и од кота се врти лево и се спушташ на кај Света Петка селото. И умеѓу време нема станица тука. Никакво. И... Пијања што си носиш со тебе? Горе тамо ние бројчињата. Еј, кој е ти? А, тоа, што запишуваат време. Кам брчаве станица, следна као... Еј, тука... Тебе, одмавам. Абе, вода ми се пие и... А ја и Стева се одвоивме. А Кристи, Николче, Даре и Диме остана... Кај шо е кота, знаеш, малце долго е тоа. Да. Ептен имаш у види, гледаш кај се. Викам, Стева, ќе возиме ние на станицата ќе ги почекам. Ајде. И сега, кај има вода тука? И ми вика, бе, имам ја еден изотоник, да не сакаш ако се пие вода, да не дупи ове. Дај, викам, ај пола. И го испив пола и викам, топ ми, дај, бомб. И идеме надоле, вози, вози, вози. Викам, да, да, еве, еве, станицата, тука е, еве, одма е. Изгинавме му, викам, дечко, вози, вози. 2-3 километра помина, ете ти станицата. И, ама тоа имало да си гледаш ти на колку километри ти се станиците, ја не знам. Да, па, да. Прв пат ми. И ја гледам, викам, леле, станица, конечно, човече, фала Бог. Викам, ајде, ајде, други, други, чекаме да си вечераме, ние, ајде, и комбото, чипсото, па исто има све. Едам све, нема грешка. Кисели, маслинки, ова, јади, пи, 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 седнувам тука на страна, ги гледам, идат, Николче трча. Викам, педери, не се двојте, не ми глумете време да бркате, викам, не бе, дечко, викам, чекаме тука, еве сме, 10 минути. Сега викам, отидовме, више да не чекаме горе. Добро, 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 викам, кај е Кристи? Иде нешто, ногата го боли. Шо му е? Па нешто, и ова го раскажуваше на некој епизод. Нешто с глобот, да го спомнав сам. Нешто с глобот. Добро, викам, ајде да видиме. И доаја, абе ме боли изглобот, ме боли. И ја гледам прва помош, му викам, дојди малце, викам, оди тамо, моја мука. Го ишприца со нешто, го направи, добар си, и топ, е, ко препороден, чекам, викам, јади, ајде. И викам, веќе не се двоиме, тука сме сега, све бива готово, добро. И прават они станицаа тука, нека пауза, добро, и тераме. И идеме, заедно сите тргнуваме од тука, и се спушташ сега некој Сони. Да. И од тука вози, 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 вози. Третава станица, да ме убиеш, не ми текнува, кај беш. Нега да пропуштам. А идеш со Гармин све? Со Гармин, да, трейл ран. Си водиш километри да. Време. Да, да, се. И знаеш до кај си горе доле. И со третава станица нешто не се секевам. И вози ме, нема везе, веќе патов, не изоден стопати.
само различни сегменти. Стигаме до Сонје и таму е последната станица, таа четвртата што ти е наменета од нив. И тука застануваме, Кристи умеѓувреме коленото му се закочува. И вика, човек, одете вие, не можам ја сега, ќе ве кочам. Викам, глупости, сега. Ја го јадев на маратон, сега тебе ти е редот, викам, останавте со мене, јас ќе останам со тебе. Викам, тоа е сега, нема педарски работи, не заболе за време, ќе стигнеме кога ќе стигнем. Кој сага да си брка време, викам, е, ја рутата ја имате, тоа е, оди сам. Добро, и сега тука, движи се, нема го боли, споро е више, одиме пешки. Добро, си миња. Задња станица, му викам, топ, Црвен крст. Нема Црвен крст, викам, ќе ви утапам. Да, таа горе имате првата кеша. Добро, го гледам Стево се. Горе на крст. Да. Ама у горници му е по-добро, зашо не го боли. Да. На удолници е заебанци. Викам, добро. Стево, дај му го стегач, два имам. Дај му еден на колено стегач, извади, дај му го на него. И ој вади одма нормално. Му го дава, ој го става по-добро, се осекам. Супер, топ. Идеме нагоре, тргаме и горници е лудило. Супер, возиме. Иди. Издржи до крстот му. Таму има Црвен крст, ќе те шприцнати после шо е, викам, уште 5 км од долница и крај, 3-4 колку. И стигаме до горе, Црвени крстови место ја онова, добро, а и Боки со нас беше уште едно дете. Он па му се укочуваше ногата на трчањава претходно, ма доја на тркава и он нешто се мачеше. И имаше оние, како се викаат, што те пушта? Ќе го утнаме фридол или како е поимање? Апче? Такво, прашка. Крема. Не, као го пиеш и за 10 минути делува и те опушта. Поема, нешто за болки, значи. Такво, да. И на удолници ја више го боли. И Ана Зајбанци, викам, оди на назад. Не боли назад. Не можам да гледам. Ама тоа е добра техника. Јам удолница, ме се, глупа ова. Да, на удолница, на зачки. Име, поспоро ќе одиш, само немате боли. Да, иначе да. Смо и да, и му дава Боки. Вика, слушай, аз ќе ти дам ова, аз 10 минути проја. Викам, слушай. Еве го доле асфалтот. У горница е до Лјумферов тука кај клупата и после задниот спуст. И викам, дај на горница, ќе помине време 10 минути ќе ти и ќе се пуштиме. Да. А, да го земе Апчево? Тоа да се напијат, издржи по удолицата, само у горница е 5-6 минути, таман ќе почна делова и смогу долу. Да. Така, направи, а идеме и по-добро, викам, у горница е, чекај, да видиме вистинскиот тест е надали. Идеме у долница. Ти сега боли и ја од позади со стаповите. Добар си, добар си, ќе го мавнам само, па трчај. И ој ќе почне, трча, и ја позади него. Боли, оди, не боли, трчај. И стигнахме на крај, завршивме и доле се споивме сите и овие шо беа од позади, шо ние успоривме, одевме пешки и се склапаме цела екипа на пред целта. Да. И заедно влеговме тука, супер све. Се оштрефме, кога ќе си седиме, после 1000 пива, ова, она, а ја мангуб глумиен со капата на опачки, ме фукна сунчаница. Седиме ја, а не ми е тоа, ти си иде пиво дома. Едно лигам, вака ме боли глата, ми е заврукено, знаеш. И се останавме, доседовме, га момци ме хиски на глава, мене, кога сунчаница макнат, дома, бруфен, легнав, спиев, утринета, ништо, добро. Значи, ти немаше никаков крах, ништо? Ништо не. Предобро, се осеќав. Ни колена с глобови, ни соли, бум-бум. Не, ова со кисели крстајци, маслинки, лудило, чипсот, све топ. Тоа е многу јако, човек. Тоа е многу јако. Колку време ве фати? 6 сати. Е, гледаш, како сакаш ти врти го, дали бил по-јак или по-спор пейсот, 6 сата акање? Да, 6 сата е 6 сата. 6 сата е 6 сата. Најмногу до тој момент. Да. И сега следно... Стварно, тоа ти е као најдолга активност? До тој момент. Да. Сега много... Леле, у кој свет си живееш ти, е? Ти си сега онака... Секој плюс сат ти е ново... Ей, yeah. Да, ти имам... Ја не можам да се вратам у тоа. Ти бе се чудни мој, бе. Леле, куле. И од тука, у парк нешто, седиме со Кристи баш... И викам, а зборевме, викам, следно 40 Охрид, ке пријавиме? Уште кога седев? Еј, ајде. Вечерта? Да бе, и пред тркава, као, ајд, 32. Не, друго е пред. После трка, дали си уште со исти ентузијазам? Да бе, шо 32, ништо страшно не беше. Ти, ама, Кристи со коленото?
дај ми да, вика, дај малце, утре дента, вика, че, не, дурседев, не ме боли, вика, ова не е можно. Еве, не ме боли, вика, оди. Као предходно, као укочено, сад време, од два помина, не го боли. А утре дента? Ништо. Готово? Ништо толку. Нула. Идам. Па тоа трчачко ли се, вика, кога ќе се укочи у моментот? Не знам, нема се. И... Нема, не може, викам, нема ме боли како со нож, вака пресечено, на секој чекор боли. Добро, викам, јеби га, тоа е, одиме со тебе, сега сам немате стеме сигурно. И завршивме така, супер све, си поседовме, си отидовме, и наредниот викенд, у парк нешто, и викам, на Кристи ки се пријавиме ли за Охрид? Да, пишувам у група, ха-ха-ха-ха-ха-ха, вика, види, ти да не се пријавиш, да не повлечеш, вика, джа, викам, дај да се пријавам. А како други ве мислат се забаш? Да, и ќе пратам скриншот, момци, ајде, тргам возот, пријавувајте се одма. Не ми глуми лудло. И се пријавувам, јас се пријавува Кристи. Седим у парк и праќаме. Ајде, ајде, немај многу да ми се куропецате таму. Пријавувајте се сите. Е, идеме, аве, ајде, немај идеме, пријавувај се. Ајде, ајде, се пријавува Вања, се пријави Стево, Николче и Даре. Диме брат му требаше или не му беше, па дали тешко 30, не сеќавам зашто. Вика, не, многу ми е мене 40-ка, и тој фичо се пријавува на 40-ка, што при тоа 32-ка да му е најмногу што истрчал во животот. Аха. 20 кец трчаше со нас, 32-ка водоматка, сега него малко му ме потешко тоа трчањето едно другама, ги завршува, да, нема врска. И добро, и следно е Охрид, и умеѓу време, значи ова беше негде крај април, сега ова е крај мај. Крај мај. Да. Месец дена покасно. Да. Така, 50 дена се разлика. И... Извини, што да правите сега измеѓу за малце као да се спремате абсолютно за Охрид? Абсолютно ништо. Познато ви е, водна матка изтрчана, тренирај кросфит и идеме на Охрид. Идеме на Охрид и... Какви зверови е! И две трчања, максимум три, увеќе време. Джокче некој. Не, водна матка, 15, 18, 20. А си направивте? Е, па добро. Е, две или три максимум. Водна матка, па, окей. Може сум дарежлив со три. Не се сеќавам. Е, тука поентава што сакав да направам. Ти ме праша еднаш многу одамна. Дали беше на нај првиот подкаст кај тебе дома? Дали беше на некој друг, али кај тебе беше, да, може тој беше, као некој најдостигнување на кросфитер од фитнес аспект, не са кросфит геймс, јас ти реков, има една будала, дигна, не знам колку паунц, 200 и нешто кила дедлифт, и фати да трчи. Тргна маратон и стрча. Да. И сега достигнучево, среда е, пред викендот да одиме за Охрид. Добро. Во меѓувреме, Кристи сваќа у календар дека има стајано 25 мај Охрид, дуре од октомври на другарот Германија крштевка за дете прави кај шо он кум и ќе си седе жив. Вика, леле, не ми се верува. На исти ден он крштевка ден, има од октомври му е договорен. А он у април, заборавајќи, пријаво е со нас. Не заборавајќи, ти си го натарал, си го убедил. Па и он сакаше вешо. Заборел човекот. Пријавувај. Одма, ајде, што ја оќе? И вика, леле, ќе се убијам, не ми се верува, едно друго. И тоа е, што за, ќе трча друг пат. Да. И плюс имаше кнап период, викам, кјути, ајде, среќа, добро ти дојде. Така требало. Така требало. И сега он ни испаѓа тука од дружбата. Продолжуваме ние други. И е доаѓа среда. Е, имаме среда. One rep max back squat. Ја правам 160 кила. И моментот, викам, можам и 170 сигурно, али нема да правам, треба трчам и пак водна матка. Ајде, свесно, викам, ај, 160, не е малце. Чекај, пред водна матка збориш? Пред Охрид, извини. А, окей. Треба да трчам на Охрид 40 км, скоро маратон, и да не правам глупости. Чучам 160 во среда. Четврток, петок се вежба, најнормално, нема тоа ништо. Петок, еве, не се вежба, се патува до Охрид цел ден. Охрид вечерта си легнуваме, се будиме са барето, толку и толку сат тамо, и тргнуваме. И у Охрид сме малце помалце луѓе се. И тргнуваме заедно. Вања и Николче испалуваат на горницата и не ги гледаме више. До крај? До крај. Они се испалуваат и цепаат. И остануваме ние четворица.
од кој Стево стално го боли кичва да на угорници, вика, не брзам, знаете, викам, терај, ве чекам на прва станица. Вози му, викам, и сега сите галичица, ваква галичица, таква тешка, искачувањето, ова на добро. Сега идеме, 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 стварно се. И гаден теренот, незгоден. Многу каменјаре, така, многу каменја, многу. Немаш еднаш право да ти стапне ногата. 8 сата не стапне право. Да. И ја тоа го знам. И тргаме, и ја даре, и тој фичо стануваме. И сега Стево отиде, Вања ја отиде, викам, добро, тројца сме, тоа е, возиме. И сега идеме, идеме, идеме. И сега фичо малце ни застанува, ни застанува. Викам, слушай, ке те чекаме на станицата. Ајде, терајте слободно, не ме чекайте мене, ја јој даре, си цепаме. И исто, абе, и дајаме на 8 километар, 3 сати и 15 минути. Искачување во трае. Рачуни, 8 километри. Викам, абе, ова, стрмничко било, да ти, не, тежок, тежок терен, зајба. Вие тоа го одите цело време? Одиш по горница, нема шо ќе преш. Вие, сори, никад не трчате на угорница? На угорница не. Не сум... А на удолница? Цело време. На удолница трчате? Летам. И направо трчам. А нагоре не трчат? Нема логика шо ќе трчаш. Никој не трча нагоре. Никој. Како никој не трча нагоре? Се гркоча заваши за 12 сата стотката ако трчат. Ја други не гледам да трчат пред мене. До се трча, бе, човек на велико се трча тоа. Бе. Ако? 6 минути километар мене ми било no matter what. Тоа вие си знаете. Ние на угорници цело време... Мислам, треба да е вертикални скали за да нема. И пак ќе се мучиш да ги рипаш. Ама нема логика, исто е темпото. Не е исто. Ако место верглам, не со стапови да ја се закопам, брзо одиме. Значи, нема паузи тоа. Знам, вози. Не бе, гадни терени се. И стигаш горе здробен и го гледам еден... Ој даре, вика, не ти личи на оној зш. И ја не сваќам кој. Кога ми текнал ме охригјанецот со брадата Јанко, Жанко, како беше еден глупости што тресеше порано. И умрев од смеја, викам, леле, викам, шефе, каде? Доле, вика, деве, станицата, вика, каде? Викам, ој издако на водна матка, викам, не дупи ове. Значи, прва станица на 10. На 11, мислам беше. Да. И ми вика он, добар совет, не, дечки, на станицата напунете си вода, рифил, зашо... Ке нема. Та, колко беше? 12 километри на отвореноште, сонце убива и нема станица, век. Нема се зебете, а немате вода. Да, таму е... Тој е најубавиот предел. Најадвратниот, мочуриштето. Ама, што си рамничко, ужас. Горе си на Галичица. Зашто тоа е најубаво? Чекај, дали за истото збори, а мочуриштето го викавто. Абе, мочуриште, да. Така се погодило... Одвратно. Мокар период, ама не ли е тоа не, како... Не, као мочуриште такво суво... И... Да, и црвена земја. Тоа ти е убаво. Црвената земја, ливадите, одвратно, како висорамни на некоја. Абе, ужас, беге. Искашив нозите да ти. Вака мораш да трчаш. Дека е тесна патекичка. Тесна, да, искршивна, да, вака, да, гази, вака, онака. Да, да, да. Ужас. И стигаме на првата станица и го гледаме, Стево таму се дере. Каве, еве го, не чека, топ. И се ја и даре сме сами, идеме на станицата. И као кукерк, а не, ја гледаме, викам, даре. Вика, е на станица. Знаеш дека е станица или сакаш да биде станица, викам. Има разлик. Сакам да биде станица, тоа е друго. И ја гледам, и го гледам, викам, станица ли е, бе, станица е. Фала Богу, викам, а, пичко, не матери. Се приметува дека е? Па, ја ние идеме и се, ја шо далеко и се, како се приближуваш. Не, сигурно, зашо, да. Као куќа една и со фаља, не стеле таму, и ги гледам. Влагаш као едно и покриено, и даски онакви као клупа стајано, да. И маса. И јас се пикна, вака, се седнав, и викам, на таа стај електролити, пијам, стај чаша вода, стај која кола, чипсот, маслинките, киселите, краставици. Исто ко на водномат. Исто Трекс, истото организација. Да, истите луѓе се, да. Маратон. Истите луѓе се. Тие се. И јади пи, јади пи. Фичо, викам, дајте да го почекаме. Доаѓа и он седнува, викам, Фичо, добар ли си да тргаме или да те чекаме? Бегајте без мене, а со шефчево, вика, со Синајдов, ке тераме јајо. Си нашол попатно партнер. Сигурно, сигурно. Добро, момци, може, може. Ајде, тргаме. И идеме и на тој твојот убав дел, што воопште не е убав. Човече, агонија. Таму е
Тоа па тоа, и те истото. Искршат ама нозе. Таму бар се трча, бе, човек. Се трча, ама гадно е да. Иди, иди, трчи, трчи. Таму трчаш цело време. И вака стъпалото. Так, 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 так. Вие сте дека многу широки. Не патате во каф. Да. Како сакаш биди, не можеш како... Вака е тоа другото. Значи газиш не, за мене и како стапалото ти гази вак. Абе, знам на што мислиш тревичката е, за основа. И е тврда, а е, има земја. Абе, знам на што мислиш, ама тоа се лета, бе, че. И која доаја црвеницата, тие вака камчињата педерските од земја извадени, да, како заби да никнале од доле, да, и скрши нозете ги. Сглоб свиткав преку 20 пати и среќа уходан од кошарка, ќе свиткам штак со стаповите. И на свиткам сглоб и на раце се држам. Сгазувам на ногата. А овој даре од поземја нега, човече, пет пати мислев готово. Нема как га скрши ногата, ми вика. Шо позади мене и ја ќе ми се свитка, ќе се убодам. И вика, и да ти ебам пак тоа рефлексија. Викам, кјути истренирани мислам. И што побрзо пак најнормално стапнување. Одма да си се... Да, многу нормално. Намести. Нема едно нормално стапнување там, 8 саат. И идеш, крај нема до втора станица. Значи нема крај. Ја, тоа е више цела, цела по должина вака ја поминувате и сега сте на тело на намука и патот? Асфалтот? Или каде? Кај ќе почнете да се симнувате? Не се сеќавам кај беше. Идеш, идеш, идеш. Втората станица беше... Не ми текне кај беше втората. Доаѓате ли кај точката од кај што се гледа сега и Преспанско? Не. 60 и нешто таму доаѓат. Ние 40-ка бевме. Ммм. И стигаме до втората станица, тука јади, пи, ова, она, све рифјол. Идеме, идеме, идеме. Тука многу беше добар советот за земјите шушкавци. Почна да дува многу ветар. Стварно и ладно. Па да, непријатно. Дува силно. Облековме тие, 40 минути ги носевме, стана жешко, ги соблековме. Вози, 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 вози. И... На 25-ти е втора станица. Многу така нешто беше. 13-ти, 25-ти. И брзо беше ова негде на... 30 нешто? На 33. Ствари, 3 станици беа, не беа 4. И толку па се 40, беа. Си вратиш ти. 3 станици беа за 40 км, да. Да. На 13-ти, на 25-ти, на 33-ти и завршуваш. Да, така бе. Затоа не ми текна на втората. Втората, у ствари, горе се качуваш и има едно како изворче чешма. И тука се измивме малце ладна водата и викам супер. Топ. Исто се јадеше, се пиеше и се пуштаме надоле. Вози, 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 вози. Угоре, удоле, угоре, нозете ги искршивме. Значи прстите на нозете ми се искршија. Не знам како ти обяснам, нема взгазнато на рамна. Иди, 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 33 километар. И тука, оп, станица, леле, викам, браво. Ова е веќе почнувате, а се симнувате почнува, надоле? Почнувате, симнуваме, да. Ама не се симнувате по истата како првите 8? Ова не врти, почнуваш пештан или е, како да се вика таму. Таму почнуваш? Почнува на Кагаличица, се спушташ кај Мак Петрол бензинската, кај... Добе, ја па обратно го замислив. Кај Билјанини се спушташ и после трчаш низ патот. Ја обратно, ја мислев и од таму почнувате се качувате, а кај Пештани се симнуват. Е, не, вака и на крај си тука. А и... дали овие на стоткава што починуваа од Охрид? Добро. Дали они така ја вртеа? Не знам, они одеа и на Магаро се качуваа до тој врв, да, па се спуштаа, па не знам тоа. Океј, кој знае, да. А лалди мене. Битно вие таман кај Мак Петрол и си тука, влагате да, у Охрид на задни. 33 километар, станица, лепота, тука више знаеш дека ќе завршиш, онака за 7 да, шанси нема да не завршиме. Више тука само надоле. Ама ова е виси... Ама... На... Чекај, финишата у центар? У центар. Значи вие низ Охрид после се трчате? Да, едно 2 километри. Да. И тука на станицата јадеме, пиеме. Викам дај на Кристија му се јавиме, ајде да правиме лошо, да му биде малце. Му дзвоневме со видео кол, се посмеавме малце едно друго и нема везе. Викам овце, ајде време да привршуваме. Викам, ајде. И трнавме надоле. И па камења, камења, камења. И на 35-ти мене левото колено почна ми се укочува така да ме боли. А не им кажав на овие. Гледам, не им се трчаше нешто на удолниците и на нив. Не им беше со нозе. Шо искршени ти се стапалата тебе, колко е гаден патот, затоа ти кажа, многу е различно. И
леле, викам, нема више у долници, не можам више, човече. И ја права вака ногата и ја влечам надоле, нема тоа, и што ти е ништо, викам, вози, вози цепе. Идем, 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 и асфалт. Леле, викам, во Богу. Вака сгазнувам на асфалт, како на тартан. Мерак. Како на тартан да газам. Леле, викам, колку убаво. И само едно дете вака пре. Што? Ја викам, гледам маркација нагор. Зашто? Викам, не бе, не, зашто горе се ја пак? Да, и потоа па, и надоле пак еден асфалт, и викам, момци, изгледа, до тука било, нема виш. Гледам у долницата дека е кај бензинската, викам, не, да. Нема камења веќе, фала Богу. А тај асфалт у долница, тоа е селце едно да, има одгоре. И преубаво, да. И се спушташ тука, да, трчаш полукруг тука, по шеталиштето, ние 5-10 пейс имавме на крај. 39 и 40 км на асфалт. А мислиш, само мислиш, цихам, нема просек. Не, на крај задните просек два. Нема на 5. Не, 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 не. Просек е 9-10. Да, да. На крај ти е по 5-10, 5-20, трчаш тука да, на рамно, да, да, прелесно, да. Преувам и нозете се завегла, убавеш. И ете ти ги овие шо завршија Николчи и Ванја истрчуваат. А, да ве причекаат. Педери едни нас иде клипо и сте сами, вика, па викам. А, кој ме клипевате, што? Заедно си иде, ајде, викам, ај се Фичо, ако чекаме, викам, да се врати. Исто со него ќе влеземе, викам, да бидеме комплетни. И Фичо, ете ти го после 15 минути. Доаѓа и он, со него, на јуриш завршивме, се испосликавме тука, завршивме. Супер, заврши тоа. Таа е колку вкупно време? 8 сати. 8 и 5, 8 и 10. New personal best. Да. Поиш. Цело во ова што го збориш, го имам со точак возен. А, бро. И тоа road bike модификуван за гравел. Мхм. Значи тоа е купен како road bike, ама има доволно не ширина. Не знам, знам да возам. Има доволно ширина вилјушката за да собере кромпонка гума. Nice. Нула, значи збориме тркачки точак, карбон. Нема амортизери, нема mountain, downhill, suspension, федери, не, не, не. Еве, вака точаче, карбонско. Само намерно го купив да можам, ако некад ми треба гравел гума, ја го викам тоа дека е гравел байк, ама не е, него е road bike со доволно широка вилјушка. Па добро ли е тоа за точаку? Никако не е така. Треска е тоа. Ништо, нови гуми, тркала, дискови, после фул сервис му преш секако, ама... Кејфот е голем. Ама, ко ти што не си можел да ги смислиш стъпалата од каменјата, ја истото ми се случи на зглобовите на рацете. Ја не можев... И затоа не знам сад точно да извизуализирам која точно патека нагоре-надоле ви се погодила, ама некоја од тие, ја надоле ми се погоди да ја одам. У долница, по тие каменјата. Откава, почна црвеницата на тоа тебе што ти е убаво. Таму е, си летав таму. Од таму, како заби никнати од земја, се камчиња педерски мајаш. Не, не, тоа не го осекаш. Ја ги искршив палците, човече. Не на тоа. Пати се удрив? Ми идеше да земам да го искршам со еден токмак да дадам у тренера да ги одерам тоа не, пак. Не, не, кога си на точак, можеш некако убаво, си виугаш низ патечето, тревичка овоно, ама надоле више кога се симнувам. Многу беа големи. Е, тие се големи камења. Да, да, чути. И немаше крај. И затоа се чувствувам за стапалата која ми викаш, што ја не може вака веќе рацете на сглобот на раката, вака, значи коски, сите ковчиња тука, тоа беше мелено месо ми се напри од воланот. 8 сата. Работно време цело. Много е брутал, е. Много е брутал таа планина. Тешка е стазата, е гадна. И дивичка е некако, тако е диво. И секти, муви, ме полудаат, многу ме нервира. Јебе га, бидна и тоа, нема везе. И се утре дента седиме, преа си одиме, ја јој Даре, тргаме за Скопје, Вања и девојка му остана уште една вечер, понеделник ќе. И као, ајде, јадеме заедно и ние ќе си одиме, вие ќе вратиме до смештаот и бегаме ние, се гледаме. Ајде, јадеме. Се враќате истиот ден? Не, утре дента, недела, сабота, трчаме, недела си одиме. А, добро, трчате, преспивате Охрид, па си оди, окей. Okay. Да, by the way. Дека си јам забувано и така, да, не, си, не, да, си, не, да не, тргнам не. Да возам кола после трка. А, не, тоа не. Смрт. Не, нема потреба. By the way, освен што ми сукочи малце левото колено 35-ти, ништо. Ништо. Енергетски супер, не, нема
тешко беше, ама онака како окей. Значи овие двете се smooth sailing споредба со маратон. Да. Да, многу поубаво, многу подобро. Добро. И недела пред да се одите? И недела пред да се одиме, седнуваме во на едно хотел има, бевме до два бисера, таму стало нема место за чорба да дадеме. Камај, знам, има еден хотел, убава чорба, има све топ, викам, ке седнеме таму и таман метак. И седнуваме. И дојаеш еден дечко тука, шо, шо трчаш исто трил. Еј, шо правите како вчера, како ова, и га, а, имаш импресии се раскринали, да, на оној километар, на овој станицата, вам станицата таму. Вика, бе, сте го виделе на Тарава? Ем знам кај ти оди приказната и памија онака, де остајте три дена барем. Ама ова ничим изазвани. Ама ја ти ја знам причата и па, човече, водно матка трчале вечерта... Охрид. Охрид. Охрид само што го изтрчале Тарат. Чекај ме малце, дај на недала, бе. Немав намера, јас. Јас немав намера, јас не сакав виш. Да, ва, не ти јас беше реков, планира. Значи, завршуваме. И Вања ми избореш. Ај вика, овие трчања ва завршувам и да удриме на теговите малце. Белград Геймс, оба она ке одиш. Да не биде, ева да. Овај Жарко Батич опет последњи. И на последњем месту, Жарко Батич. Не се случува тоа. Фати малце не се зајбави, малце can't stand walk, почни вика, да, гимнастика. Викам, ајде, Охрид завршувај и готово. Лагаме, да, малце, по кросфит ориентет ке се спрема. Јуни, јули, август до септември да, имаш. Имам супер време. Добро, значи нема, ништо јас, не инсистирам, чутам. Чорбата доаѓа, солам, лимон и си ставам, че чутам. Ово е збор, јабе, видовте Тара Трејл тоа, водно матка шо објави од нивни прв. Видов му, викам. Добро е тоа, а? Викам, да. И толку. Е, па дечки, ај се гледаме, ние идеме на кафе, викам, поздрав. И Вања ми се врти само, вака, шо е тоа? Ништо, му, викам, нема врска. А Вања, не, Вања не го знае, не го видел. Не го видел. Ти го имам пратено еднаш, му, викам, ми изигнорира, не замаре, му, викам се. Дај да го видам. Викам, Вања, не ми досаги. Дај бе, бата, пушти го на ме. И отварам кај него конверзација. Еве ти викам, сум ти го пратил. Е, ти на. И го гледа. 28-ца. 62-ка најголема. И вака само ме гледа. А ја гледам дека ме гледа, не те гледам, викам очи. А? 62-ка, дечко? Викам, престани. 62-ка? Дај да видам трката, како е, викам, рутата. Чекам, како. Елевација 3000 метри, Охрид 2000. 1000 метри поише елевација. Значи исто му доаѓа. Викам, добро. 3000 елевација. Ај, тоа мене елевација не ме плаши. Горниците ми се пичкин дим. Таму не се плашам од нив. Можам ги трпам. Да, бе. Кросфит гадно. И ми е познато и немам мака. Умираат, паѓаат луѓе, не е толку страшно. Гледам 6 станици. Аа, викам, браво. А у Охрид што ти кажав, никаке е лаква, да, што сакав да кажам, што развив една метода за углата полесно ми биде. А, да. Мисли од станица до станица. Не биди обземен со големината на подвигот. Лале, 40 километри. Не. На 8 километар која сме, не викаме уште 32 има, него уште 5 че до првата станица. Издржише 5 километри. 5 километри сите можеме. Супер, да. Така, така, така. Оп, станица, супер. Следен чекпоинт. И тоа не интересира. Ништо поеш. 13 километри? 13. Добро. 13 километри. Тие ми су глава. И како ги гледам, и ја се до 20 некој, 26-ти, 7-ти, 5-ти, како и да беше. Гледам дека треба да таму да стигнам. И не се замарам. Стигам таму. Рефјул. Следно е 33. 25. 8. Нема да ги гледам. Шо е 8, че да. Уште 7, па крај, па готово, па заврши. Па, ајде, викаме. И топ. Ни кризи, ништо, 0-0. Охрид, супер. Освен што си ги искршив нозете. За овие стапала. Тоа е by the book стратегија. Пода split and conquer. Погрешка на свет. Која е следна, бе? Викам, луѓе, ај не се замарајте со 40, викам. Ај 13 да ги мислиме, може? Да. Еј, може. Ајде, идеме, иди, иди. Уше колко? Уше 9, уше 7, уште 7. Оп, ете ја станицата. Супер. Сляда е за 8. Три поминали. Абе, петка една палас назад. Не ме ѓуби, викам. Ајде, еве го. Ајде, оп, дошла. Седуме крај. Ајде, па завршивме. Викам, готово. Ајде, оп, завршуваш.
и топ. И натарам шест станици. Уу, кам. А на 6-2-6, значи на помалце од 10. Ама имало 5, јас не сум видел убаво. Значи на 10. Ама моментот, јас 6 мислам нека. И гледам, првата е на 8. Уф, викам овде, ќе има некој геп. Следната е на, како беше, на 17. И следната е на 37. Ој. На 35. На 35. 17 и пол нешто имаше геп. Кола цел полумаратон трчаш без станица. Мислим оди. О, зашто така? И да, таму имаше голем геп. И ја гледам 17 кава. Добро, гледам рутата. Ова. Нема удолница. Вака само малци. И има еден дел кај што се спушташ и завршуваш. Кам вањава многу горни. Шестката е така. Шест двојката. Само едно спуштање. Не е само едно, ама... Ама големо. Многу угорници. Многу. Многу. Кога ти кажа многу, немаше крај од угорници. Старт и финиш е исто? Истото место? Не е истото. Сега ќе ти кажа. А не. И ја ја гледам, сега уште ме купувај, не сме пријавени да чу. Сега гледам, викам, и гледам Рио Маре спонзор. Еј, ама су во станиците на месте, не викам. Еј, викам, дечко, 100% иде. Што те продава? Што ме купи, виде глупост. Што те купи? И ги гледам, а, викам, ова нашиве се топ станици, викам, ова next level, нема заебанција тука со Рио Маре, со Куров, ми со тие бумбокси, ништо ги сакам, овесни, галгинска, да. Немаат шекерич. Ау, сите мои спонзори, викам, браво, топ! Ко може да се линкаме, се смееме, се заебаваме? Чека, викам, најголем ГП 17, да. Следната е толку, добро. Викам, дуа болела. Ми прави вака, и ја викам, викам се пријавувам. Дента. Даре? Абе, јас сум на одмор, ја... Вика, до 40, ја поише не ве дружам. Ајме, викам, не види пичка, викам, ќе го јадеме курот заедно, шо има врска, викам, лесно, не може никако да биде. Чекај, со одмора, Диме, мене ми е тука, вамо ми е, тамо ми е, брат му те, што со фирмата не може еден мора да е тука. Кама е добро, ме. На Стево му праќам дека сме пријавени веќе. Ние се враќаме у смештајот, не си одиме за да се пријавиме јас и Вања на лице место. Место, тачно. И да тренеме за Скопје. Будали. Уште колена да ме болат од Охрид, рачуни. И... Будали. И добро. Ова е сабота. Фитнес подвигот, се сеќаваш од почнав да зборам. 160 кила среда. Да. Сабота, 40 километри Охрид на најгрдиот терен у историјата. Најгадниот. Среда Мрф. Та! Една недела спен. Среда 160, сабота 40, наредна среда Мрф со панцир 52 минути. И тоа, не пичкарски партишнот. Ама чекам, аце рекавери колена стапала од Охрид? Недела се враќаш, не вежбаш дента и... Понеделник, стандард шема? Да, бокс джампа. А нешто осекјаше уште? Много малце левото колено на скоковите ме болеше. Понеделникот и од вторникот не. Ништо. Толку. Браво. Некој джеркови, среда Мрф. Мрф. Тоа не. The Мрф. Добе, 1600 метра трчаш, 100 сгиба, 200 склека, 300 чучњеви, 1600 метра трчаш, со панцир 9 кило. Управите негде надвор, не ми не, текну. Не, у сала, не, много ежеш. Сала го врте. Се заебуваме некој години поред, немаш. Ама го имате праве на надвор, знам. Го имаме, лани го правевме надвор. Е, така ми текнува, да. Много беше топло, неподносливо. Да, да. Дојам до сала, викам, ба, лесно било у сала да го правиш за тим. Вентилација, клима, убаво ти е, нема сонце, така у глава. Ама 1600-ката бе кругови милион. Е, 32 круга, 8. Напред, назад. Аха. Уходани сме ние до сала, не срш. Трчаме после. Изгубам така трага да ги не бе, 8, 2-ка само на прсти сум цел. Уходани сме. Мрфот за 52 минути и тоа не партишнт, не синди со трчање да ми правиш 20 рунди, што некој знаеш како ја прават. Ајде, објасни ми ги ствари. IP Art My Мрф, 32 минути. Како бе, викам 32 минути Мрф? Епа ги делев 20 сета, 5 сгиба, 10 склека, 15 чучњеви и трчав пред и послед. Е, кур да дадеш? А, не треба така. Треба да се врзани така. 100 сгиба дур не направиш, не идеш, не идеш на наредно. 200 склека дур немаш, нема чучење. Да. 300 чучњеви правиш и трчаш пак. Така е Мрф. Така е Мрф. Така е оригиналната Мрф. Ја сменија на Games втората година, шо прва дим колабира. На Ени имаше шлок ја удри, топлотен удар.
Што не ја крив мрт, се те теравеш и као и многу напорна, а и наредна година пет се теа направија, нешто извртена се. Треба друго име да ја дадат. Partitioned Murph, partitioned као поделена, Murph. Така да. И сега луѓе се научи, ја пиар. Не, не ти е тоа пиарот. Murph се прави така, како што е да. Намената да се прави, не педерски. И со панци, све 300 чучњеви, 5 пати по 60, без проблем. Брзање дури, вака, така, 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 така. Чекај, она е цела со панцир? Цела е, бе, шо мислиш ти? Заборав дека е Мрф цела со панцир. И бе, кај да ќе го ставиш иначе? Ставаш панцирот, 3, 2, 1, и не го фадиш, дори завршиш. Трчаш со панцир, сгибој со панцир. Сгибој се, склек, чу, со деветка панцир? Деветка, бе, комплен. Тоа сгибовите десетки, 10 пати по 10. Леле, чоје. Супер, супер е направивме. Добро. 5 минути. После 40 охрид избор. Мислиш ти... Така да, аз сум мојше поише горд. А тебе ти е најболи време ова? Да. Дали мислиш дека ja. Заради аеробново зголемување имаше малце придонесу Мрфов? Не, и ментално свич имам направено. Немам више... Сега трчав 40, добро е телото да одмори. Што ти е свичот ментално? Му барам и ми дава. Не му... Да, ти е... Не му викам, е, слушай, сега трчавме. Шо те ебам, бе? Мислим, а ти... Правам. И се снаоѓа, не ме не боли. Не се ценкаш. Не се повредува, не, не се ценкам. Слушай, Мрф. Мрф, тоа е. Среда е Мрф. Ама пиби? Да. Не му бараш пиби? Па ми се скина едниот панцир. Минута и пол изгубив, мене е панцир, by the way. Може и под 50 минути ќе го направи. На 17 круг од 32, кај саатот у сала, ми се откачува левото на панцирот и сум, еј, као и вака ми е панцирот, скината едната рамка. На другото рамо ми седи, ме затетерава. И ја од саатот у сала, знаеш, кај на да, најдалечна точка. Сега морам да дадам до влезот, зашто тоа сопчето тоа не лево, ти се брои, па дај да е другиот панцир таму. Сега овој го облакав, да. Го месте в други, ја и малце закопчам и го тој треба влезе едно, па да се направи. Па вака стоја, па тој ми го закопчува. Па се вратиш кај саатот. И продолжив. Да. 18 круг. Да, да. Не, да. Не, почнав од почеток, сакам ти кажам, изгубив минута и пол и тука. Тоа заборив. Така да и побрзо ќе било. 50, испод 50, сигурно. Сигурно можам испод 50. 100%, нема како. Абе, а цела група си го правите мрт, да, така? Да, да, заедно бе сите стара. Сите секат истите. Да, и Вања го правеше, значи не 40, ка Вања 6 и нешто сата го истрчо охрид. Леташе на дали? 6, цвер, 4, цвер. Нешто, така го направи. А Мрфови, како, они со времења на Мрф, како се? Вања минути и бол поспор од мене, а други не знам и со панцир дали правеше некој друг. Ама тера, бе, сите правеа се, немаше тоа проблем. Зашто се јас ако се лигавев, ќе видеа и ќе па... Сега не смеам и за и други да не се лигават. Сега се јас некој пример треба постанам. Иначе, можна е од првите муавети да ни беше тоа, затоа што ми текнува како ја доловуваше поентата на кросфитот, дека ни еден да. Друг спортист на планетата не може да ги скомбинира овие две ствари. И ја ти викав као скрос ми е јасно, иако можам да замислам атлетичари како ви мрчат, затоа што времињата ви се кој знае какви, и мене ми беше као тоа тотално не држи вода, затоа што контрираш на веќе реализирано нешто, затоа што времето било поспоро, а не можеш ни еден склек да направиш. Да бе. Значи не ти држи, споредбата е на целината на овие две екстреми. Тоа е споредбата. Да споредиш 160 чучањ, 40 трејл и Мрф. Цапанци. Не може да мрчиш за трејлот, а ти самиот не можеш еден пулап да направиш. Или со 100 да чучиш. Би ми држало вода ако атлетичаров, например, може да прави Мрф, ама сати 20, и ја шо треба запазам и плюс да доја на трејл дупло побрзо. Сваќаш, ама така... Шо ќе му се фатам ама по за Мрфот. Ама тоа е тогаш, окей, ти си кросфитер. Да. Не си тракач, шваќаш. Ако некој може тоа да го направи, ти си кросфитер. Ако има сериозни времења на тркање, тркаче, ако може ова паралелно го прави. Е, тоа е муавет. Сериозни времења на трчање, не може ни пулам да направи еден. Да. И сега мене ми беше тоа
повише горд бев на тоа, неголи на Охрид. Ком чекај бе, јас чушно несвесно го правам рачуне, не е намерно нешто. Среда се погодило One Rep Max и да. Happens to трча мене саботата. Погрешка да, бе, да. Се случува. Коинциденција. Ја не мислам на еј за трејл, па чекај, лова бајса. Ни ти па на мрфот ти текнало дека е за 3 дена после. Мрфот ми текна, да. И после трка дигам, знаете го среда е мрф. И да. Е, тоа е кај ми. Ќе му бараме, ќе ни даде. It is what it is. Не, на звер, зверска работа, значи, ја и тоа се завршува. И веќе пријавени на 6 двојка. Веќе пријавени на тара. И уште појако, истата сабота трчаме 16-ка на водно. Ради за да ви... одржавање. За тара, да. Сега ти правиш среда 160, Охрид 40, среда ти е мрв, сабота ти е 16 километри на водно. Браво. И од тој момент натака не трчаме више. Аха. Вања okay. иде на одмор, јас и он остануваме сами, Кристи фаќа за Америка, на одмор иде, Вања иде у Сицилија, друг за друштво немаме да не дружи, Стева му праќа, ми вика, брат, од Србија имам гости, тие 10 дена, он многу сакаше, а тоа е стварно. Не можам, бла, бла, ляре, чекај да пробам дома, и нема како, ека, не може. Што да кажам, тара ке вешетам, они од Србија доаѓа, друго е глупо. Вика, педери сте, требаше заедно вона, викам, ќе одиме заедно, тоа е се, испадна во моменту, да ти праќам, ако можеш, ако не си жив и здрав. Нема везе. Николче Кнап со обврски вона, не доаѓа ни он. Викам, Вања, and then they were two, викам, тоа е тоа, оставаме сами, најретардираните. Тоа е, бато, ќе си тераме, викам, тоа е. И еднаш трчаме, одмори, бевме ние до Белград, ваму, јас бев после некоја свадба кај врту четка у Белград, и све се погоди така, он до душа беше еднаш два пати, јас која не можев, и... На шо, на трчанка некоја? Да, бе, 15-ка, се пуштил на водно, ма пак нешто поиш од мене имаше трчан. И оние четвртоци нешто ги организира. Тоа си природно изгледа, си е малце по... Тркачо, ти гледаш и... За точак движи се, каде... Два сата ви направил на Охрид. Ами ние како група движиме. Да. Се чекаме на станици. Он не застанува на станици. Така е. Така треба. Се замара со времење. Јас сакам да го завршам. Ми е гајле за времето. Не сакам да ми се деси колапс за шо? За пола саат по-добро. Ништо не ми мени в живот. Буквално, I don't give a fuck. Сакам да имам завршено толку толку. Ама и покрај кросфит, дали он on the side си прави по-често вакви ствари за воопшто да може не. Толку побрзо да трча не, од вас? Не, помала килажа има, па ти 75 кила, јас сум 88, 87. Све не знам, влече. Звучи ко да има и некоја така... Пое, понизок е малку, по... Не, бате, јако бате, ама... Абе, знам што зборише, ама 2 сата разлика, не е малце, не е ради тоа 2 сата разлика. Да е, што на станиците по 15 минути удрини. Саат и пол е разликата, саат и 20. Да. 7.40 нешто, 7.48 заврши. Окей, да. Добро, вие птен ако си заседнувате по станици. Да, по 10 минути си седиме, 15. Си ја уживаме, бе. Дошла станица, заслужена ми е јада. Па да, бе, фул одмор ја тоа, човече. У 10 минути дремка имам цела, бе. Да, бе. И стануваше, мета, ама се осекам убаво. Да. Нема, да паѓам, да се сонце планина, од кај да знам. Да, да. Better safe than sorry. Никој не ме брка, не брзаме. И Тара? И стигнуваме до Тара. Идеме ја и Вања. 200 тетлив се бајните. Не, малце попредпазливи бевме. Кога дое четврток, му реков, викам и онака има рекавери вежбица. Јас ке си ја поминам, без таргети, без ништо, чисто да се испатам. И пак 6-2, не ми е познато, викам, не играм кур. Петок патуваме цел ден. Сеа Тара, во сабота Сабајле, во 5 саатот, треба да си кај таа спортска хала у Бајна Башта. Бајна Башта е као градче на Тара, нешто такво е, као област, кај шо има цивилизација. Школо, црква, спортска хала. Градче, градче. Селце некоја. Да. Па, поишена кај градче. Обштина. Так, да. А Тара е 16 километри, сега ти по патот идеш. А ние сместени, кај шо беа ноја на Трибалион.
А во меѓувреме бевме на тоа, на обстакл корс, меѓу А, да. Да, бе, на 12 км беше. Протрчавме. Лабо. Не вреди епизода. Не вреди. И нема везе, доаѓаме вамо, петок патуваме цел ден, идеме директно, значи не се сместуваме, бројче да подигнеме, некај 7 не, 6.5. Идеме у таа халата, здраво, здраво, бројчето, кој си лична карта, потпис, мотпис, фала. Вика, да утре бидете 5 минути до 5 најкасно тука, од тука тргнувате. Ке се ставите колата на паркингот, автобус ве носи кај што стартувате, а овде се завршува. А, окей. Така да вика, која ќе завршите здравје, еве ја колата и да си знаеш, и ако сакаш нешто, си остаиш тука на финиш, ствари да знаеш што те чека, да. Да, остаиш у кола, новчаник, наочари, например, да. Си остаи во кола. И добро. И взимаме тие работите, добро, викам, значи 20 минути имаме возење до овде, откеш ме сместени, значи треба станеме у 10 за 4. Технички. Охо. Сега саатот е 6.30-7. Ние треба 9 да легнеме. Викам, барем 7 саата, спиеме. Добро. Се враќаме. Тука има една кафана испред тоа кај што сме сместени. Јадење вечерта, чорба. Толку. Не можам те губи. Утре рано ми е, кидам у веце, нема да идем у веце. Научен сум 6 и нешто. 6 станувам, 6.30 ми е часовникот удрен. Да. Не ми се ризикува, цел ден треба бидеме. Сега да ме спотера по патевате, непријатно. Викам, јас лесно ќе вечерам, нема да бутам глупости, не можам тоа меса она. Ретроактивно тоа, добра или лоша одлука ти беше? Одлично, супер. Добра. И јадеме чорба, си идеме овакво, 8.30, си легнуваме, 9.10 и спиеме. Се будиме 10 за 4, ја у бидонот изотоника 2, литро и нешто го пунам, затварам, тоа позади еден резервен и онакви протеински бар лажен со поише шекер шо е. Ама ми одговараат за ова. Ако. И два такви позади, некој гел што него не испив. И тоа шушкава што требаше, тие флешлајтс препарачани, мораше да ги имаш све. Да. Добро. И тргаме метак. Пред автобусот. А, и добра работа, бекап капче си земав. Зашо носев бандана, зашо многу пот ми влага очи. И видам, ќе доеме кај сончевиот дел, паметно. Ја ставам, а у Охрид не глумев лудило, кај шо беше шумата ја вртев на опачи, доаѓаше сонцето, гоп, да. И стрејавиш, ама учиш од грешките беше. И нема везе, седнуваме, доаѓаме 5 за 5 тамо, паркираме колата, автобусот не носи, од тамо, чекаме кој глупи тука 50 минути, 5:10 стигнуш, уш 6 треба тргнеш. Викам, ова може ти у 5.30 да го направите, реално. Стварно, зашто ви рекле толку рано? Fuck logic, не знам. И 50 минути дреме. И ако шо прави на прсти се дигам, листовите си ги загравам. На петици, цеваниците. Чекај, а ви кажа дека у 6 трга автобус? У 6 трга трката, а у 5 трга автобусот. И са 10 минути вожња, разбираш, 5:10 стигнав. И добро, викам се. А, дремете на старт. Дремете на старт. А, окей, добро, тоа ми е познато, да. Се 50 минути. Се преграм 100 пати, шо ќе правам? Да. Шо мразам да се загравам за трчање, ладно, тоа... Пет савајле на таа... Имаше ли премногу гужва луѓе? 5:60. Добро, дека... Една логика, една логика зошто би го правил тоа организатор, за ти кажам од организаторски аспект, е кога има премногу гужва на старт. Нема. А сепак некои се премногу компетитив. А бе, тие први ги пуштач. И да има време да си доеш, да си фатиш место напред на стартот. И ти така, например, Јакобев Любљана, така беше, сад време со точакот. Да, ама ти бркаш, ја кремеш на улица за да бидеш што поблиску до вам. Сакав да преживе. Оти брат 4000 бајкови, ти секоја минута каснење 200 бајка пред тебе. И плюс бајк собира место, логистички е позајбен. Ама вака пам не ми држи вода, 5:60 души, сад време дремете на старт, глупости. Буквално. И нема врска, ајде момци, не реда, тамо супер. Некој број кажа за emergency за не дај Боже. А, да си зачуваш. И го запишав. 3, 2, 1, старт и тргнувме. Тргаш се.
ти немаш представа со што се сочуваш тука, непозната територија, од кај да знам. И возиме прва станица на 8 километар. Добро. Гледаме станица, а? Нешто, викам, не е овако што си го замишляв. Катастрофа. Не е водна матка. Не. А бајде, ве, караш ми пишува умеѓу време и ве гледам, сте пријавени на 6000, ние сме на малата трга, ќе се видиме таму. Топ, викам, се гледам. И толку, и сега викам, ние, пет сабајле тргаме, за нема како да се видиш умеѓу време. И тргаме, ние возиме се, иди, 8. Гледаш, станица на 8 километар. Тапа. Кај се туните? Нула. Каква туна, ништо. Гомна од голуби. Значи, тоа Рио Маре глупости. Глупости. Ништо живо нема. И што е? 3-4 јаткасти. Лимон, банана. Лимон, банана. Да умрам. Толку е. Коцка, шекер. Толку. Да. И ја викам, човече, после на карашке му се јавам. А сол, бе? Е, слушай за солта се, тоа пусти. Посебна прича. И чипс. А има? И ја, чипсот нормално. Тоа го јадам. Секојаш, благо ресани, наполитанки, ресанијани, бајати, прегадни, а не ни ги јадам ти никојаш. Вања се тови со шекер, ја со сол. И која кола пиам. И си јадам ја од ова, е, викам да ти ебам, ај, валја, прва, е, што знам, викам. Бати станицата, нема везе. Идеме далје, осумова, следното е на 25. А не? Не, на 17. На 17.5 да, се следна. 30, и на 17.5 доаѓа та, малце поише работи. Топла која колата прво. Нема онакви измучкани електролити, него некои изотоници стојат тамо бренд. Па ги зимавме тие, па не беа ладни. Не е тоа тоа. Како одржуваа ладни кај нас? Бо онако бе фрижидерче, мислам. И шо вие ни толку ли не донали? Ни толку не донали. Е, бате, тара, бате. И сега доаѓа втора станица, се е окей тука. И тој вика да знаете, пазете сега, 17.5 километра, нема шит. Спремете се тука, има еден извор со вода, попадно, тама само вода, е тоа не е станица, ќе го видите извора, тука напунете си, ладна е, убава. Добро. И ние рифил правиме тука, така. И тргаме. И пазете, вика, има една горница тамо пред, таа е задња гадна, бла бла бла, добро. Сега идеш ти, вози. Стазава нешто, камења ово оно? Не, многу пријатен теренот. Добро. Бар тоа. Теренот коректен. Заебан, ама коректен. Многу горници. Многу. Малце потрчај, така. Пако горница. И доаѓа момент што ставив еден клип кај што се сопнав тука како. Е, да, го видов. Е, не се гледа на клипот, ама има као овакво у Lord of the Rings кој ќе дојат оние енц кој ќе видат исечени шумите. Добро. Кај кажат, кај се нашиве. Буквално. Пустелија со исечени дрва испаднати вака. И кам, фак, као Valley of Death. Кам, што ова долина на смртта тука, бе? И идеш по едни, па се прекачуваш тука. Па едни, ама чудни... као нешто имало некад пожар или нема планско појма. Сечено? Не знам. Испапајани вака, суви дрва, од корен. И викам, малце језивкова, као на Симба, знаеш што ние моменти... Да, имам видено такви, да, знам. И викам, добро. Идем, ајде, вози. Као на некој плато сте веќе негде горе, некој срт трчате? Не. Колку надморска сте качине више? 1500 сме може бити тука. Окей, добро. И проаѓам и гледам еден дел. Као... Можам и клипови да ти пратам, а као ги зборам, ги знам точно. Аха. Визуелно да ги ставаш, ако сакаш. Као една земја е, ама се рони многу лесно. Добре. Не можеш, ти пропаѓа ногата, да. Те враќа назад. Ти еден напред, таа две назад. Енос. И крупни камења. И како газеше вања пред мене, тие се тркала. Викам, човече, као черепи се, као скалс. Викам, види ова долина на смртта, викам, дрвата изсечени, викам, ова како черепи, коски ми паѓаат тука. И многу стрмна, вака. Mm. И буквално Вања вергла на клипот. Нему место, вака, едната нога така, назад. Фак, вика, овде многу е стрмна, бе. Ја гледам десно, многу трева, онаква, висока, ама потрева.
Викам, тргај се бе десно, бегај, викам, искрши камења и шлайфуваш му, викам, бегај десно. И ја по тоа, клак, си утреват. Утревата, гледам пак е земја, сврди се по земјата малце, утревата. Добра, пред вас како иде? Господ знае. Ние човек не гледаме там. Двајца, тројца максимум. До прва да станица со едни, тие нешто, ја, брате, многу тешко, многу тешко, тоа 8 километар и на 6 двојка пријавени. Машал. Тие не ги видовме и од време на време ќе видиш нешто. Некој далјини, да. Ке поминеш, ке те поминат и не се гледате. Идема, вези, идеме. И завршува долинава на смртта. Вика, мене бе горе двајца помаранџести мајци. А тоа помаранџести избеа вие. Како се вика? Маркациите, да. И од дрва. Знамец. Викам, ја немам много чари рачунај више. 30 километар. Не е се едно. У горница убија, вака, гледам сонце. А мене бе двајца батиња, викам, изгледа близко е крај. Ама ти станица чекаш. Чекам крај на горницата. Горница, мочана. Нема крај. Иди, иди, и сега доја тревен предел. Добро. И нема крај. Вака е сам. Викам, човече, има ли ова ебан крај? Шо е ова, бе, му викам? Леле, не, ќе полуда ми, викам, викам, го доставиш, ајде, тере, тере, тере. Иди, викам, иди, иди. И оп, уште у горница. Иди, уште, таман ми се, уште у горница. Викам, не, дупи, некој ни доцртува негде, шо е ова, викам, како е можно, човече? Дај, викам, деме, кај завач... гледаш крај, ама кој ќе опоменеш, и уште у горница. Друг, да, да, уште да, едно да, у горница, да. И нема крај, нема рамно, тоа само предвижу. Тоа убива психа, човече. И гледам горе фотограф, еден нацртан до дрво, викам, Вања, фотограф, дали ти го гледаш, му викам. Да. Добро е, викам. Чим тој стои, од негде дошол со кола од позади. Значи има близко пат, му викам. Кај фотографот е него, викам, дај да стигнеме до него. Стигаме до фотограф и застанувам тука, му викам, друже, школико има, викам. Где до, смо? До, да се израмлим. Јеботе. И ми вика, још мало. А ја више и нервоза ми. Не, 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 не јаш мало, јаш колико. Ево скороче, не скороче, прецизно, метри, минути, километри. Многу знаќ. Колку има, викам, колку време патуваше ти да доеш до тука, откако што се излезе од колата му. друже, саче, не, каче му, викам, никад не че, викам, дај нека заврши, викам, мишо. Ево, ево јаш мало, че. И не ти каза? Ме дупи, ој, не знае од каде. Иде, ево, ево, сад, сад, сад. Викам, леле, вода, ако извадиш, дечко, отиде до кола, вода, испив пола литра, викам, ти си чудо. И гледам на саатот, од почетокот на ова качувањево, 500 метри у горницата трае. Точно пола километар е у горница ваква, пола саат. Вау! 500 метра. Крај немаш. Тоа беше најтешкото у целото. И идеме, и како шлакнат после по асфалт малце идеш, и изворот чешмата. Леле, викам, фала Бог. Пуни ме ние едно шефче. Јао, човече, па прошле години ово било 78, урадили е 62. Ја реко, овој дел склонили. Они тај лепик де може да трчиш, викам, мајку им јебе. Викам, што се веќе? Ово е најтешкото, викам, како поминав. И изворчето, пуниш вода, како да плюкам, така тече. Оо. И су тоа вака 5 минути. Капе, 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 ми падна рацете, подпри се доле, а? Напуниш ме. И не спаси тоа, шо многу... Што, ако доа 10 тркачи така? И ајде, де. И ладна водата убава. И ставаш на грб и И вака, пијам ладно, леле. Викам, добро, ване, врати, се плискам цел се, овакво се намокрив. Викам, се ресетиравме малце, ајде. Ева кака е станицата, до 34. Уште 5 километра. Иди, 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 иди. И викам, слушам гласови, или халуцинирам, или станица има близко. Трето немам увек. И ете тя, стигаме. И таму гледам, Рио Маре такви. Ајде! Специалната станица. А таа станица може да си... Та по заслуга! Да, да поминеш у горница право. И можеше да си остаеш кеса со работи да си земеш. А, да, да. Нормално. Дегените, никој не оставивме. Не оставивте, так, не, така се остава чорапа, да. А сега сите ми го кажа, сега тоа, разбираш. А ти чорапи... Е, бе, беше Охрид, чорапи. Беше воно, како не, бе, човек. Ја уживам. Чорапа, гаќа, мајца, патика можеш да смениш. А, не можам така, не. Само чорапи би сменил.
Гаки да се пресоблекам таму на. Ај добро гаки не ако да имаш добра. Кома комфорт осетам никак. Шорапа и патика. И тоа имаш една ако ти е нормален број 44, 45 ката. Ајде, кој е сега тоа го дознав отпосле, сеќаш. Е па за стотка тоа ќе се. Не давај идеи таму. И се чи го водел со стотка. Да не чуе Ваня. И на станица некој макарони имаше и Рио Маре пате онако паштета најбате. Аха, е добро да нема филе од туна да ви сеча. Макароните да. Улепени, си го видел она, ако ќе ги остиш макароните 5 минути после водата и го ние гушнатите. Камен, која е цело? Камен. Да, да. Не се твој вак. Да, да, грудка вак. И у тоа два такви фукнавме со патето унатре, паштета и макарони, јеби га, тоа е. Што ке да? И со солта. Викам, луѓе, ел има нека сол овде, солца, сол. Ви сте данас петти што ме ово пита, као, и на тај серти, а Маро, зашто ми немамо соли, што нас си питају? Викам, па... Што, не име, прв пат бе овој он Марс паднати. Викам, вие организирате пета или шеста година поред. Јас трчам трет пат во животот. Не може јас да знам поиш од вас. Така, шест години сте организација. Јао, па не знам, вика, зашто тоа. Више луѓе нам тражило соли. Па, има причина, чим ви бараат више луѓе. Стајте ема на сол, така најефтин артикал е тоа. Трка у сред лето. Јеби га. Патето цело у тоа, два такви, две макарони канчини зедовме, чипсови, мипсови, која коли, тука си поседовме 10 минути и се откаже еден. Му викам, шо се откажуваш? А не, викам, јас од некој отказао до сад? Па дај овој момак таму, викам. Викам, weak ass individual. Ако... Ако не ти е скршена ногата или нешто тако, нема како. Ко гледам нормален е? Фикс мајнцет. Сега да му кажам, друже, ама ја викам, тури му кура да не се деси те попат. Дođи овам. Јеби. Викам, добро. Да, зашо кем да се мешаш. И вака, знаеш оно мемето од горе кој гледа. Пичка, бате. Иде, а тој ни кажа, брате, неки се отказуваат, вика, наследна станица, тука крахира луѓе попукува. Како тоа се откажуваат? Па вика, така вика, се тука престануваат, ги зимаат. За овака што сте сега. Што да, не изворче тога што го сега. Да. Викам, тоа ни опција, не долази обзир му. Па добро, да, некој се отказува, вика, ја сваке години ово трчим и никако да се припремим и док трае сам, јебеш ти матер, што си се пријавил, ал ка заврши ми некако драго што сам го урадио. Како го опиша, браво му, викам, одлично. И возевме таму, станица да јади, прави, ај, тој се откаже, викам, педете, ви продолжуваме. Иди. И доаѓа 40 километар, викам, Вања, уште полумаратон не остана. Јеби га, непозната територија сме више. Не знам што ќе се дешава. Тоа е. Јас се осеќам коректно у моментов, освен оние нормални болки, коленото не ми се закочи како на водна матка, како на Охрид. Супер се осеќам, викам, така да... Да, мене малце ово, да мене малце ово, викам, али коректно. Викам, добро, возиме 45, 6, 7, више осекам, плускавци ми се прават доле. И тоа е многу глупо, зашто не те боли колена, кожа да ти се кине. Е, тука со чорапите е грешката. Чорапа, патика, вазелин. Испотена нога. Жешко, таа да знаеш како ти реагира. Се преметнува чорапата доле, сега ќе знам, здраве. И... Идеме више тука, мене ги осеќам овде на стапалото више под прстите почиња да цело. Па кога осеќам се преметнува, знаеш, не се скинало, ама боли, мртка внатре. Ама колку голема по површина? Па јас го осеќам вака под палецот. Ау, голема парче. Иди, почиња од малиот прст вака малце ми се прави. Тука на овој на петата почна, на двете пети почна. Тоа значи нешто влага. Нешто мокро долго време ти има стоено. Да, замисли пот. 14 сата траеш. Да. И после 50 километар почна голгота од временска рамка, од све те нервира више. Готово. И се ѓуштат лејерс, знаеш? Онака маските се трга. Почињаш вистинскиот ти да искачаш. Аха. Нервоза, нема контрола толку више. Збориш сега психата. Емотивно. Психата ќе издржаме, не е проблем. Ама тоа сакам, не мисля физички. Дискомфортот расте цело време.
Okay. Нема повреди, нема... На таква голгота мислиш? Да. Нема енергетски падови. Но ставно, више е голем дискомфорт. Ме чеша ногата, ме не муви, ти се мала, испотен, топло, жешко, ако идам на станица, немам надежи, катастрофа е. Иди. Тоа е страголот, бе, човек. Тоа е магијата на ултрата. Е, тоа е магијата во моментот. Още не ти е магично. Не, ти кажеш, кој курац? Леле. И пројаш се преку процесот. Тука еш готово. От 47 до 62 нема уживање. Само е патња. Голгота. Дали си свесен во моментот? Да. За ова сеа што го збориш? Да, бе. Истото си го викав. Тоа е многу јако, луѓе. Многу е непријатно, многу е лошо, ме боли коленото, лево више почна ме боли, вања го болат, двете, куковите, препоните више го болат. Јас до толку такви проблеми немав. Мене само целата лева нога некој проблем имаше. Малце у кукот, малце коленото ме болеше. И ајде да потрчаме малце. Ајде малце. Дори се утрчаме. Така. Иди, 300 метри ки стрчаме и водиме многу долу, многу боли. Не можам да газам на нозет. Не можам, ако ти да малце по-нагло ги ми се скине доле крвишта ќе биде, разбираш? Сега морам предпазлив да сум. И викам, Вања, 300 метри украдов ме, браво, викам, топ. 300 од 700 ако истрчаш, више после 50 си среќен, си украл. Се скратува времето на минута, на километар. Идеме. И имаше некоја станица, па многу брзо друга, нешто 6 километри размак. Аха. 48.55. Така бе, 48.55. А таа 48 до 1.49. Ама тука ви е више нагоре надале, нема... Цело време. Нема опасно. Цело време, па нагоре, па цело време надоле. Нема. Али сега поиш има надоле, кај што во мој момент нас не ни одговара. Да. Кај што треба си брза, не можеш. Да. И Вања вика, зашто најубавиот дълго стаја на крај педерски, да. Како што си цел распаднат, вика, не можам, вика, да ќе ми се скине нешто, кожа ќе ми... А и он исто слични проблеми? Он не со плускавци, он колена да го боле многу. Mm-hmm. Увакво. И, ајде малце, ајде, трпиш, боли тоа се, боли, трпи, гледам 300-400 метра, викам, ајде, води пешки се. И со стапови да се подпрежиш, ти си скршен целиот. И како иде, 55 километар, одиме пешки ни еден прав пат, ја гледам станица, така е. Кај што тргнувавме, уствари. Аха. Таму сме, сега. Цела планина, уздуш попреко. Круг, сме. Да. И 55 километар, и караш от таму, кај сте ме, македонци? Да, ги гледам у кошули облечени со сандали лава, колку ме убави. А, завршили. Што оди тебе, педерчиња, ајде тршнате малци, викам, човек, скршени ми се. Ама они на 40-ка пријавени, или не? На 28-ца. А, помал. Е, ние си ја уживавме ово она, идете на станица, имате лубеница, и вика, ајде, не се кириш, седмица е нека, е. Викам, тоа е, ајде сега. И вика, види, реално, уште 2 сати имате. Ја гледам сатот, 12 сати. До тој момент. Зашто уште 27 километра? Истото прашање, јас му го постигам. Зашто уште 2, бе? Па, брат, реално ти кажувам да не те лажам. Вика, уште 2 имаш. Толку ве чека. Добро, фала ти. Та, фак, што 70 километри? И па угорни ти све. И пак треба се искачиш, па да те спуштиш, па... Wow. И Вања вика, брат, они не дупат нас. Они не вртат околу истото и не дигаат нагоре-надоле. Више нервоза ти, сците ти се криви. Идам на станицата и ја гледам. Дали Вања го фаќа? Не, мене поише го фаќа. Он е по-сталожен? Да, не знам како, ја почнав да збеснувам више. Ја гледам таа на станицата, лубеницата од Майтап фрлено. Знаеш, онакви тенки. А. Много мразам кога ми се лепат рацете кога ќе фатам. И... После 12 сата агонија, може нешто колку повеќе ме нервира. Све те нервира. Да гледам така лубеница. Викам, ова ли е од Майтапов ли бе? Ова ли е лубеница, бе, ти овече ја гледам. Дај ми вода, викам. Чекај, стварно избориш да. Така? Да, бе, бе, боли курвише. Да, курче, скроз, човеч. И вака, она вода шише едно роса, а до неја се вака росички малечки, пола литарки, само треба да ми даде една. Ја гледам се. Еве вода, девојче.
еве Роса, извади едно и дај ми го, те молам, и викам, човече, умрев, заебана вода. А, сад ќе усе... Вади, ја гледам. Аш не можеш сам да се земеш или не сме? Преку тоа, и се јас дробам. А, она е поз... А, окей. И се она треба да напри, да напри, да. Да, да, да. А ја се треба да... Па да и брцам кај нив. Ми да, као, као, као. Дај ми уште една, викам, дај, правим, но. Викам, извини, не си ти крива. Шај, идеме нагоре. Каде треба, там. И со Вања цел време, викам, само да не дое моментот како Охрид, детето која ни покажа вак. Кога мислев дека е асфалт и кога ми напри, ајде назад, тука менја да крши нозе, туше километар, шо тој момент километар е превиш. И 55. Човече, вие 500 метра, ако сте оделе пола сат, леле. Добро се, тоа е една. Да, едната, една да, секвенца, the valley of death беше тоа. Да. Али најгадното. И 55 ке идеме сега пак у планината. Низ шумата, низ ово. И се убаво беше тука, шо река имаш. И некако како ладно правиш, како климатизирана шума беше баш убаво. Да, и свежо, и се проаѓаш тука водопади, паѓа, и се убаво, ама не го цениш у моментот. Човек, вие сте 6 сат поручек, бе. До 8 вечерта, бе. Да, ова сега ова е 6 поручек. Се последните 2 сата од 6 до 8 вечер. 6 поручек до 8, од 6 сабајле сме тргнати. Уа! На крај рачу. И идеш ни шумата. И зашто ја сега немам на очари 12 сата, убиен. Чи, на човечки напори са више непозната територија за моето тело. Јас не сум бил волку, да, не знам. Јас не дискусувам прв пат. И мини халуцинации имаше, ништо спектакуларно, ама напира на табла напишано со изрезбано и кеја прави буквите. Кам, Вања малце халуцинирам, изгледа. Шо збориш, бе? Ништо спектакуларно, рекам, не гледам светови. Рандом ли знае да ми се појави нешто што е друго, у ствари. И добри, идеме надоле. Викам едно, трупец со дрво, викам, она кола е намо. Ама однака подо... Викам, не, трупци се. И сега идеш по-бриско и стварно гледаме кај са трупци. И викам, трип, добро. И идеш, и така малци имаш момент. Ама, ама ти со очите ли без наочери ти се уморува, се уморува гледањето? И ми бегаат работи. Особено букви ми... Mm-hmm. Не, ми се умари, не можам вака... Сега ти си имаш наочара диоптер, ама кога ги трчаш стварите, нешто Дуба. Леки чуда, не. Ништо, скроз си... Зашто ја не гледам од близко. Луѓе што не гледаат далеку, тие се слепите, оние што имаат проблем. Кога зумира, а тебе ти се овие за близко. За близко, дедовски диоптер, плюс 3, плюс 4. Mm-hmm. Близко не гледам, сега мал цилиндар. А па добро, на отворено. На отворено, значи, нямам проблем. Okay, да, далеку да, гледам, ја да, да, проблем. Да, да, okay, okay. Ама ја, ама пак се уморам. Проблем имам да ти пишам да, без ночар. Да, да, после да, 5 минути не можам, вака мислам се на тоа, ги одвагам вака. И сега више све се склапа, поту очи, умор, да, крај нема. И идеме тамо и се деси момент како Охрид, пак по асфалт идеме и знакче на цртано стрелка вак. И гледам у шуманос. Дете имаш. И ја го гледам, викам, не, не, не е Ваља. И го гледам Ваја, викам, дечко, не, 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 не. И ми викаш, што викам, пак треба у шумата да одиме, па преку кура више му викам. И тој га ми прави, демек. Зашто десно, бе? Зашто десно, бе, му викам на човеков. Па, треба... Тако ја стаза, шта та, сам ти ја треба... крив? Што? И по патот не можеме, му викам, морало десно е, баве тоа, вие, баве. Леле, вие сте... Иде, најгоре 6 километар е вишо. Идеш, се спушташ по тоа. Више, кај се спуштивме таму? И гледам, 61. Ајде, викам, ова крај Ваља има. И те, како у лисиче, низ куките. Е така, те мотко. И сега ти у лисиче, низ куките шеташ. А, за да тоа е последниот километар. Да. И сега ни идеме пешки, низ куки, рандом на луѓе, девојчиња си играат, се прскаат со вода, лето е, разбираш. И ја низ мало некоја си проем, не си ни на планината виш. И скачам. Кам не, дупато вие, сайдсинг ми прават на село да, Лисиче. Утара. И добро. И... Проја тоа, улица, десно. Кам брат, тај виш, ова ме дупа 6-2 чук на сатот. 6-2-8. Сонце е зајдено. Зајдено виш. И идеш таму еден дел, тука више слушам и го гледам тоа пред крајот. Аха. И тука така, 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 низ едно као мрежа, искачаш и
Истрчуваш до крај. Ево их, брача, македонци, северна македонци. Ја кам, зашто сереш, бе? Кам, Македонија, мамо, ти е, бе. И стварно? И влеговме така. И завршуваш. Ти е става тој медаљата вака. И само вака седнав на тоа. И вака, како глупо, празно гледаш и ништо не... Се ти е рамно? Ништо не мислиш, ништо не осекјаш. Рамна ли не е вака? Да. И ми вика Вања нешто да бе, после да јадеме ова чорбата, викам, дечко, ништо нема да јадеме. Не можам да гледам, сакам само да се избањам и да си легнам. Нит ми се јаде, нит ми се пие нешто, нит ми се прави нешто, ме заболе, викам такво. Ништо. Немаш ни осет на успех, така? Наистина, не. Да. Само на напиње, на нервоза. Скрос рамна линија. Рамна ме, боли кур за све. И вака седам. Ева вам сендвич. Дај, викам, ајде, седна тука стајала. Дај, викам, кока-кола, ама обична, викам, не тоа зеро глупостите. Бара ова, вика, дечко, нема, ја гледам. Девојче, ве. Пате, трката. Засавршуваме 62 км, па шекер ни треба, не да глумиме лудило, бе, викам. А више не им се ни дерам, како може, а нема, бе, викам, со шекер. Ја, дечко, па нема. Ево овој изотоник, можам да повратам се изотоник, викам уште една голдка ако се напијам изотоник, може да те убијам, викам и тебе, изотоник и гуров ми, викам, ништо, вода бе. Ми даје вода нека обична и зерото, да не го гледам. Да. Сендвичот три пати гризнав, идеме на како кола. Тоа да повраќаш така, ако јадеш сила, ама не ти дошло. Не бе, два гриза и го спакувам. Викам, ај, после теорија нема у кафаната да седнам, теоретска шанса да. Нема. Више ти се укочуваат работи, те боли све, значи, одвратно. Абе, тајм лимит имаше? Да, 16 сати. Е, па добри сте. 13.50. Добри сте. 13.40. Добро, таман. Идеме до колата тука и гледаме на канта и штапови така. Канта така, пички. Ки фрли? Еве, негде сликата ќе се појави, ќе те ја пратам. Фрлање штаповите. Овие пишете дека сте живи само. Им пративме слика некоја со Вања таму, им пишавме живи сме, завршивме ово она. Еј, то па еден нареден пат заедно мора, викам, мора само да се умре. Со лесно нека ви викам. Се не убаво, ќе ве бодриме. Да си одите, викам, вие сами наредна година. Ја и Вања од Скопје, од нека кафана ќе ви пишуваме, викам. Еј, браво, дечки. Виебам тоа да ви викам. Значи нема са регистрирање трки некоја време. И попатно Вања вика. Еј, немој тоа еуфорија, јас да ти кажам сега 80 да трчам и ти да ми прифатиш, слушаш? Значи, нема, викам, дечко, не трчам у животот, више мој. И седиме тука, нозете ми висат, е, као ја 5 минути ги чекав. И кјутиш само, висат нозете, крв иде убаво, као мајде сега да возам 20 минути, а ти ебам мамицата, а ти ебам, викам, влагам. Ау, треба сокола, се вратите со колата. Ја втора, за не треба брзина, аз мејам кумплок да не стискам. Вака, поверницата да возам и викам, Вања, нема замарај само. Take your time, вика, не се секири. Стигнавме, се избањав, три пати се рибав и од искачаше кал. А, жулевите нешто пукна, нешто крвови? Вака, само ги соблакам, леле, викам, нема крв, нема крв, нема крв. Викам, нема ништо. Напунети, ама не пукнато. Нямам на петицата, убао. Полно такво, ама не е пукнат. Но бе болат многу, многу болеа стапалата. А не се раскрвари ништо. Ни со крв полни? Не, ама као мека кожата... Не, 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 тоа е окей. Пред кинење. Можеш да имаш жулј со прозирна течност, а можеш да имаш жулј со крв. Со лимфа беше, мислам, немаше крв. Не. Ама напунет боли, непријатно е. Ужас. Шо им правиш? Ништо. Јостив. Ти помина. Ова не знам колку е рекомендет, ама да во спразниш. Во тркачките кругови е само игла. Со игличка. Да, бе, од овие на шрцеваш, себе да. Само една дупка за да го испразниш и да си се залепи кожата. Да, паметно. Нема кинење тоа никако кожата, тоа голото. Само да ја истече течноста за да залепи, да не биде меур. И да преспие така оти таа кожа ќе си се залепи знам. Назад. И после ќе биде мртва и можеш да извадиш. После некоја време да, само ќе си падне. Да. Исто, да. Знам. Ама боли у момент, не се скија. Значи не го правеше тоа, госте и така пуно. Госте и пуно, да. Уј, и се зема, избањав, да. Пуно рачуни, цело време. 4 сата така трчав. Трчи оди, угоре, удоле, надоле, па
камен ке се сопнеш, па закочи се. Па, плюс таа течноста е таа што го шири после жулјо. Таа е таа што ја одлепува кожата. Бута, бута, ля-ле. Се сколемува и много незгодно. Ми вика, Вања, па немаш ништо? Немам, ама ме боли како со нож вака исечен. Да, цело стапало, кожа како да не. Викам, среќа што не се скинати, нема крв. Влагам се избањев и нели пишав медите. И да, ти, па ја бев еден од тие, да, жив ли си, како шо? Како е ово, она, и ти пратив саунтане, ти викам, не, ја ти никако пишав. Она, и ти сними се дори ти е свежа. Да. Можеме да го извадиме од вибер тоа да го пуштиме? Ако сакаш. Не, да, ама, дали можеш да го екстракираш како фајл? Ти дај ми дозвола, да, дека сакаш не, тоа ти клипче. Тека мора даеш дисклеймер, како е снимено, у која состојба си. Јас сум легнат, избањат, многу битна работа. Ви, тоа гадното од мене, трнато, бубачки, кал, рани, лом. И лежам, јас сум, у ствари, мускулна температура има, фатив. Да, бе. Ја искачам од кола пред да се качим. И Вања ми почија да би се смее. Е, те фати мускулна пенер, вторите скали не дојдоа и он те фат терморегулација. Ти го јадеш курот педере, луѓе ладно. Ама тоа ти е и дехидрација, да, и соли, и све. Се имаш тота регулација ново. Потрошени. Да, тоа да, за мене е нереално. Да, ти да. Може си правил тури кај што си потрошен. Да, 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 ја прв пат над 5500 трошам. 7,5 дент. 81,000 чекори. Дента. Тоа е тоа. Повеќе од луѓе неделно ниво шо има, таргет 10,000 недна. И ја, се, јас сум се избањал, се облакам, пижами, викам, Вања, не мрдам од овде, нит ми се јаде, нит ми се пие, сакам да спијам, ми е ладно, викам, дечко, не можам да гледам. И у таква состојба си пишуваме на чат. И ја, да, и ја те осекам дека те мрзи и да пишуваш не, више. Не можам. И ти викам само, сними се ако ти е полесно. Вања влага да се бања, ја лежам покрие, и јака со тоа. Да, и ти ми викаш, се. Сними се дур ти е свежо. Да. И ја само стиснам рекорд. Чисто звук, да кажем. Да бе, звук. Чисто аудио и сега, еве, сега ќе опуштам тоа. Нека иде твојата порак. Прелуба, све тоа, супер, утре, што ќе мислам, ама много ми е мука во моменту. Ме болат колената, изглобот лев, леле. Не можам да го дигам кумсок, не може фокол да стискам. Не ми е повредра, ме боли све, плускавце, тон, среќане на пунети таму на петата, леле, мрда кожа, да тачаш. Пичко мате, ау, леле. Не можам се померам. Си се избања, се облекуваш тижави, се покрив со јорган. Лежам ко глуп. Тешко пичко матери. И психички, и секако, нема крај, че 14 сати, знаеш колко е много. От 10 за 4 сме станати са бајле. До тоа место така ще не взимаа со автобусот, таму 5.15 на стаја, чекавме да 6 ко глупи. И от 6 са бајле до нешто пред 8, 14 сата, пичко матери. Стари не е кратка, много долга хорор приказка. Ќе видиме утре дали сигурно е месец. Левел ап сигурно углата, ама тешко, тешко, тешко. Никако не беше курта шако. Јебано. И тоа, ја, знаеш што е најако? Заборев дека сум ти ја пратил. Е, тоа ми беше чудно. тоа е показател дека... Ја, знаеш кога слушам? У понеделник. Вау! Тоа сабота вечере. И на крај памет. Не знам дали нешто пишавме, али ти уште утре дента, не се ни сеќавам. Ја у сала, на Даре, што тржеш со мене 40-ка, му раскажувам, еј, овде, онде, и после тоа тешко и ово и оно. Чекај малце, му викам, шо бе? Чекај, проверам нешто, викам, бледо ми е. И отворам, еј, минута 36 сум зборел. Ау, ја го пуштам. И кога си го слушам прв пат. Ај, и викам, леле. Е, тоа е ро, искрено, да, моментот, да, без филтри. Со хипотерми, е, со тресење, така се осекјам во тој момент, после ова. Да. Левата страна цела, нема, не е на вртење ме болеш.
вака, чека маца, уф, леле, и вака, кукот, коленото лево, зглобо доле, на ногата, оток. Како да сум го свиткал? А го нема свиткан. Левиот, отечен. И не може ова да го правам. Вака правам, ааа, како свиткан. Ама се будиш утредента. Тоа сакав да те прашам, оти ние набрзо после тоа се видовме за некој ден, нешто, доовме па у студио. Неколку дена беа упрашања и ти беше кон никому ништо. Да бе, ја понеделникот вежба веш. Колку брзо и како толку брзо се опорави човек? Му бараш ти дава, не знам. Не му еба матер. Не ама му... нешто свесно на јадења на чуга у наредните денови. На вечерта не јадевме. На докнадување. Да, ама ја така... После Айронмен, например, највака близко до твоево искусство ми било Айронменот у Мајорка. Исто рамна линија све, ама ја у неделата бев на 7 ручеци. Бев у едно градче таму и со некакво англиско влијање и вака еден до друг стейкхаус. И идам у едниот, нарачувам, јадам стейк. Идам у наредниот, нарачувам, јадам стейк. И така нареден и цел ден тоа правев. Од пица, цел ден јадев. Неделата... Ништо станав со паѓето. Вие неделата возите назад, валјда, со колата. Петок возиш цел ден, взимаш бројче, легнуваш да спиеш, се будиш од 10 за 4. Цел 14 ден. Саата се ебаваш по цела тара, се враќаш, 10 легнав јас више, 10 типа. И неделата кола назад. Станав да спиење. Да. И кога стана? Па многу по-добро, шо мислев дека ќе ми биде. И викам, жулеви, болки, глад. 30-40% по-добар. Викам, ај, ќе спиеме едно кафе, викам ова. Кафанчето што таа, тука што ни е до смештај, стала кај што спием утара. И убаво, има и чорба ово, она, викам, а нема да ручкуваме, што кога се враќаме утара, има едно код була, се вика, кај Лесковац, а, и застануваме по пат. И најаката плескавица у свет. Окей. Okay. Викам, Вања, две ќе. Добро. Ау, да, викам, мора да прав. Спукавте две. Две. А, па кляш, па мора нешто дупло. Тоа се изеде. И многу се најадовме тук. И викам, многу беше. Ама преуба, таму нема грешка. Ја, деш зашто кој наредна okay. година таму ќе јадеме пак. Разбираш, ќе е тука, ние, ајде да го фукнем. И два комада љути плескавици, тоа домашни, кај сме го погодили, тоа место, не знам. Лигина приса. Љути име. Фукнавме код Мамен була. Мамен турен на плескавица. Код була туризме две и со урне без кешап и манези, со гомна, лајна, све копи. Пепси, мепси, таму што имаше. И ништо возиш цел ден. Кола на темпомато, ајде, вози некако. Иде. Жулјеви? Немав. Се исушија, значи. Двата на петите остана, друго немав. Се исуши. А на петите ме мамача до пред некој ден. Малце како... надпросечно брзо се опоравуваш вака по муабети, од тркачки искуства. Ја понеделник вежбам во сала. Тоа е надпросечно брзо опоравување. Дабл андерс, снеч, со една рака и роу. Мене ме боли, ме болат работи. Ама нема еба матер. Ама а немам, не сум укачен. Мене ми е познато и болките и тоа се нешто. Пробам да размислам нешто со версатилитито. Версатилити. Тоа ти е... Шо е версатилити? Версатилити е разноврсност. Е, нешто со разноврсноста на кросфитерското тренирање. Адаптација на телото на различни страни. Не, нешто со тоа мора да е што те прави многу брзо опоравлив. Ама знаеш што е исто многу јака работа? Што јас имам трчано од Охрид до Тара 15 км викендот после Охрид. Добро, да, окей. И ништо више. Ама ова го кажа, ама негативна конотација. Знам, као, знам. Треба да е и уште по-лошо да ти. Ама нозеве се навикнаа више. Добро, са, тоа сите што не слушаат ќе им биде чудно. Мене не ми е тоа уопшто чудно. Затоа што физичката аеробна спрема, што ја треба да ја имаш ти за трейлера, не е VO2 Max. Да бе. Сегаш, тој напор е некој си 30% од VO2 Max. Така што ти не треба си елит ранер. Ја не го ни размислям тоа. Ти имаш... одредено ниво на аеробна спрема. И сега е све у психа. Да бе. Дали таа аеробна спрема ќе ја тераш 3, 5, 9 сати интензитетот што го бараш, но и rate of кислород consumption. Значи, стапката на потрошња ти е иста. Па,
Па ги рачунавме менели калориите. Па зборевме, па колку калорија, па илјада, па јако е, па не е, па у која зона седнува, јако ти ги кажува в зоните. Ја Гармин зоните ти ги кажува. Ти, ти ми кажуваше Гармин зони, а ја те кажувам реална зона. Ти 14 сата си у зона 1. Сега ти ако имаш некоја друга табела, онда добро, зона 0. Ама 500 калории на сат, тоа е потрошњата, у таа брзина си. Сваќаш, у втора си. Така, така, така. Ти си у втора брзина. За втора брзина не ти треба 6 недели тренинг трчање. Затоа не ме изненадува уопште. Ти 500 калории потрошња, машината ти е спремна. Што од кросфит, што од трејл, што од джок на кей. Да. Сега е само да ги трпиш 14 сата. Они е... Bangs and bruises, тие се заебаните, плускавците, колена, тоа... куковите, дали ке те вртат, нема да те вртат. Тоа е уште еден доказ за, за, ете, за разновидноста и јачината на кросфитерското тренирање. Да, и јас недела возев цел ден од Србија до Скопје. Понеделник тренинг. Понеделник до сабота тренинг. Будал. Будал. Ненормално. И више ти вторник, среда се заборел дека среда имало и утара, не постоял. Нема, не нема последици. Не Вања исто? Нула бе, нула. Така. У средата и 10 ка трчал вечерта плюс. Фали километр. И се договоривме дека не идеме више трејл. И ја се отпензионирав утре дента више. Или ги пензионирав стаповите да, у канта. Да. И утре дента викам, излагам од пензија. А, мала криза одма гомнајала му пичко. Го знаеш тој вицот? Не знам кој. Била нека жена швалерот и бил, дошол мажот. И му рекол, кај ќе го убијам и тебе и него, ќе го убијам и двајцата. И овој искачање, и вика, што ќе правам тоа, еј, рипа, ека, е глупе еден, бе, златна жена дома, ти ова се швалеросуваш, вика, пичка ти, мате, е, сега, рекао, ќе умреш, така ти е тука, и рипа, и камион со сено, проја, и пак, бе, мала криза, гумна, јадеш пичка. А тоа ја. Е, така, јас со трејлот, у ствари сум, вечерта, што, стаповите, фрла му канта, пичку не мој, брж да не ги видам, ќе ги скршам, викам се. Утре дента, така, мала криза ко ме јаде, викам, оно, две прескавици изеде, што е следно? Бе? Така, тоа, да... тоа е порака на епизода, заврши епизодата, така. Мала криза, одма се упичкуваш, утре дента ново. Утре дента ново, значи, многу е заебано у моментот, како е, како е, ете, та, има како е пораката саундот, тоа е така се осеќаш у моментот. Сите, све е катастрофа. Ама наравучение, дека ништо не треба вечно јеби га, бурата си, тешко е, не е убаво, трае, гадно е, ама има левел ап после. Се прави левел ап. И е, шо ги викаш ти адаптација на сати и километри истрчани? Тоа е, главата. И перспектива, тука учиш за перспектива. Дека ви ќе видиш, битна работа е. У моментот, не избрзуе, не јади гомна, зашо дај да помине време. Mm. Еве сега, помина тој време и сум као, добро, 6 двојка веќе виджено. Така е. Ма нямам, ми е страф на малце поише, 65 како може ако сака. Да пробаме. 80 или 100. И да, и зависи од теренот. Само треба така, кај дај више заедно. Нешто заедно вакво треба да правим. Мора... Многу си брсти, ти со вања... Не, не, не. Не, не ми е уопште за тоа. Не ме. Иначе слободно. Тоа у старт морам да, мислам, више работам на случајот две години. Па ти прати го нашето темпо да? Па тоа сам ти кажам, ја две години работам на случајот, не се пријавувам на ништо, оти ако се пријавам, ќе ме тера перформансот. Ама мислам дека сум дојден више, после две години... Не, зашто не е мојата работа, овај... После две години работа на психата моја со тој проблем, мислам дека сум... веќе у состојба да можам да си се пријавам и уопшто, не се замарам ни со перформанс, ни со пејс, ни со ништо, ми се иде ради искуството што е веќе кој пат ми го раскажуваш, со вас сакам да си се дружам. Абе, со нас, со индијанците. Саја со индијанците, така да си го поминеме тоа искуство, ама ете, стотче може да биде добра, добра прилика. Не ти правам рака, договор, ништо имаме, де, наредна сезона нешто ќе се пријавува. А најако okay. Од све, дента, вечерта, пред тоа јадеме и дигам глава, викам, леле, и вака,
А ја гледаш планината? Утре, викам, све, ова, ке ораме. А, от, а предходно? Да, пред вечерта претоа. А, викам, види колку ја. Све ова, викам, ке отрчам, све ке поминам, све. Доста, доста незбар. И гледам едно, како планинама со каменна средина. Многу беше високо. Викам, пичко, матери, онде ли ќе нека чуваат? На 50 некој километар, поглед еден, викам, Вања, енега, оној мочаниот, викам, вака сме очи у очи. Тоа се го гледавте? Да, точно, не можам да го догледам. Лере, ку сме високо, му викам. Јако! Лере, ку долници има, нешто ќе ни се деси, му викам. Ај, јако! И тргнав. Ама утре дента, кога ја виде истата планина, веќе изорана. Исто ти го хрице деси, викам, ео, све ова го трчав, све ова трчав. И се курчи, све трчат ме, и овде трчат ми. Ја могу често се курчам така, кога и да возам из Македонија, онака кола. Сек дијам возам. Кој да е со мене у кола, преку таквото сум им више на сите, гледаш тие таму ридовите, но е тоа цело вака одгоре, го имам одено. Добра, бе, знаеме, добра. Така да, тоа е договорено, ме правиме, и тоа со тебе ќе го направиме позајбам. Аја, нешто ќе биде. Битно више не можам да одолеам, морам да ви се уклучам. Треба беше. Да. Треба ти и тебе. Обавезно. Индијанци слободно, ако ми видите уште негде, една, давајте предизвици. Уште една огромна поддршка и пофалба до Трекс за организацијата. И Нью Йорк Сити Маратон се за Србите. Значи, нашите организатори за 100 пати подобри. Браво до караш екипата. Браво. Стварно, од секој може на спект. Тоа е, дечки. Фала ви што не гледавте и слушавте. Until next time. Се гледаме. Ајде, чао.